вечери, добре дојдовте во ново издание на Движење бојкотирам во живо. А вечерва покрај јас, Перо Дезертеро и Пази Дупе. Имаме гостин. Велиме добро вечер за Јован Јанев. Здраво, Јован. Добро вечер, благодарам на поканата. Овде ми е втор пат, како што знам. Тука и дебитирав оваха медиумски, и така да кажам, така да се надевам дека ки стераме да не су. Слушај, прв пат ти е со лидеро на бойкотирам, со Леджа не се рачуна. Да, Леджа е под ножечка. Со лидерот на Америчкото бойкотирам. Тоа така може да се каже. Инаку, за тоа сакав да ти кажам, дека после твоето гостување имав два вида на реакции кон мене. Дека сум бил многу попуслив, едната е, демек, сум ти попуштал... Некој тези не сум ти ги спротивставал, а втората теза е дека многу сум те учел како палчо. Са едното со другото не ми идат баш, ама деме као палчо сум те карал, еј, вие децата вака, вие децата така, ама ќе се навратиме на тоа, ќе се навратиме на тие моменти подоцна. Сега само да кажеме она што го кажуваме секоја емисија. Значи, ако не сте стиснале до сега лайк, стиснете лайк на YouTube, на Facebook, на Twitter и на Rumble. Значи, одиме на 4 платформи, YouTube, Facebook, Rumble, Twitter. Луѓето викаат, де паѓа гледаноста? Не ни паѓа гледаноста. Се префрламе на Rumble, која е нашата преферирана платформа. Значи, дел од гледаноста е таму отиден, дел од гледаноста е на Twitter отиден. Одложено, луѓето што не сакаат вакви грди фаци како на мене и Перо Дезертеро да гледаат, може да не слушаат во аудио формат на Spotify. Нашата борба е долга, нашата борба е праведна, а секој кој сака да помогне нашата борба, може да го стори тоа на неколку начини. Со супер чат и супер стикер на YouTube, значи да донира колку мисли за околу, колку мисли дека вреди да се донира и да ја помогне каузата. Ние не сме дискриминатори, сите коментари ќе видат прочитани и тие што плаќаат нема да имаат предност затоа што ќе имаат нормален третман како и сите други, затоа што нас ни е ова борба од срце, не парите се само да домодернизираме нешто што можеме да домодернизираме. А иначе на Rumble можете да ни дадете Rumble Rants. Разликата е што на Rumble иде 80% за нас, 20% за Rumble, а на YouTube иде 70% за нас, 30% за YouTube. Ето, најбрзо што можев, тоа се генералиите што и како треба се прави. Ево го, Тони Сони. Поздрав за 11 ратници што гледат на Rumble. И да знаете дека и таму ги читаме коментарите. Вечерва АЦ режија не е со нас, што значи не се лутете пред време дека ќе биде режискиот дел на емисијата малце по-герилски направен. Јас ке се вратам во мојата стара улога на режија, така да ако закасни некој коментар, ако не се одговори на време, да знаете, АЦ имаше некоја работа, го пуштивме во Моравија да ја шири словенската писменост. И бојни живот. Така. Окей, значи сега, Јован, поводот за твоето гостување денес е, значи ти си еден од, да речем, главните играчи во целата ова дешавка што се случи со студентите. И сега би сакал на почеток, така со твои зборови, малце за гледачите, да објасниш што е проблемот сега што се случи и што е тоа што, да речеме, вие со организациите студентски го организиравте, зошто и што е тоа што барате. Вака, добро вечер на сите. Уште еднаш најпрво благодарам на поканата. Јас сум Јован Јанев, фигурирам како во поглед на студентите исто така, како член на универзитетското студентско собрание на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Исто тоа имав право да присуствувам на дебатата која се одвиваше во собранието пред неколку дена, поврзана со студентскиот оброк. Е сега, некој од главните играчи не би рекол, ама еден од најголемите опоненти дефинитивно на владеачкото мислење и владеачката пропаганда, бидејќи не сум
не сум толку лесен орев колку што мислат дека сум, предпоставам. Па така да, има малку по-различен став од другите, од оној кој треба да биде став. Така да мислам дека денес ќе имаме интересен разговор и ќе споделиме некои информации. Значи, шо беше главниот проблем и шо е оновие шо го барате и шо е тоа шо ве мотивира да организирате протести? Вака се, тоа што не мотивираше да се побуниме беше всушност предлогот за измена на закон кој произлезе јавно околу студентскиот оброк, кој е на правна небулоза и чиста глупост, бидејќи групата на пратеници од владеашкото мнозинство се обиде на еден лукав и дрзок начин, би рекол, и зад грб на студентите, бидејќи за предлог измена на законот беше даден директно на второ читање, значи по-брза, по-скратена постапка да се донесе измената на закон. Фактички тие креираа, доколку го читате тој предлог на измена на закон, кој сега тие го повлекоа, направи на еден така да не постои група на студент кој ќе може да зема студентски оброк. Тоест, според тој член, вие треба да немате еден или двајца родители, да имате положено над 80% од испитите и да се откажете од стипендија за да земате, доколку сакате да земате студентски оброк. Значи, тоа е статистички многу, многу мала бројка. Е сега, веднаш се појави реакција на социјалните мрежи, при што партеничката група го повлече тој предлог измена на закон и ги повика студентите на јавна дебата во собранието. Тоа е пред протестите. Да, тоа е дебата, пред протестите. Повикот беше, за дебата беше пред да излезете вие. Ама откако ги најавивте вие протестите? Да, значи, малце са хронологијата точно да ја направи. Да. Гледайте, протестите, најавата за протестите излезе веднаш истата вечер, некој час или час и половина од после од кога во јавност произлезе тој лист на кој го пишуваше фамозниот член 5 за предлог за измена. Збореш за она што го направи она Зајкова, пратеничката. Прво го даде, па го повлече и урок од саат време искача објава дека ќе протестират. Да, ќе се протестира. И јас така случајно видов на Facebook буквално и велам готово. Кој го организираше тоа? Таа објава е направи студентски отпор, страна студентски отпор, движење на студенти, студентски отпор, излези на Facebook и на Instagram, прва најави протест. Да му беа наведени повеќе барања, освен студентскиот оброк, бидејќи тој беше само како еден вид иницијална капес. Повод. Да, едноставно како повод, каде што може да се прелие чашата и да се има зашто да се протестира. Иако има многу работи за кои може да се протестира во оваа наша држава. Потоа студентите излегоа. Јас бев и на двете места и ги подржав студентите доле кои протестираа пред собрание и бев горе во име на УСС да преговарам, а тие преговори се чиста контраверзија сами по себе. Чекај, само малце контекст да му даеме на мојавето. Рече студентски отпор е страница. Дали е само тоа страница, некој отворил на Facebook и на Instagram или не знам каде, или е некоја легитимно движење студентски отпор си зинал на апсус. Бидејќи сега имаат и пристапница како што видов, можеш да се зачлениш. Јас ја видов, мислам тоа беше направена страна на Facebook и на Instagram, каде што видов движење студентски отпор кој најавува протести. Тоа најверојатно може би постоело некој период под нешто да постирале во корист на студентите, како што постаат повеќе страни на социјалните мрежи кои постираат работи околу студентите. И пак, доста спонтано беше направено целото тоа околу студентски отпор. Кои најави... Перо, да разбориме, изгуглај тамо да видиме што страница е тоа. Пошто сакам да знам дали е тоа некоја организација или некому му текнало на набре. Не знам колку е битно сега тоа. Значи, мене ми е само битно да воспоставиме хронологијата.
И значи, битно е да знаат луѓето што е тоа што беше предложено. Значи, според постоечкиот закон, мислам дека 2020 беше донесен, да, на студентите им следи субвенциониран оброк од 120 денари дневно за секој работен ден во месецот. Тоа негде иди околу 20 дена во месецот, за вкупна цена од 2400 денари. Значи, фактички, тоа е нешто што треба да му се пари да му се исплатат на секој студент. На трансакцијска. За да му, да речем, офсетнат нешто, трошоко што го дават за секој дневно јадење. Е сега, ова од СДС што беше Зајкова и тие се, не знам, дестина... Од ЛДП е Зајкова. Да, предлагачи што се дестина беа. Значи, нивниот предлог беше да се ограничи таа субвенција на студентите и да не му се дава на нови три категории, а тоа се тие што веќе земат стипендија да не бидат поиќе подложни да му се дава нив субвенција за оброк. Тие чии што родителите заработуваат повеќе од 18.000 денари да не му следува. Месечно. А 18.000 денари е минимална плата. Буквално сите. Тоа се сите. Да. Секој, да. Секој би требало. А, така. Да. И Јован, јас го слушав на Телма, значи тој вика ова изгледа како нешто што е буквално без несериозно предложено, само за да биде повлечено. Значи толку е тоа несериозно формулирано, некако испаѓа дека на сите ќе му ги укинат субвенцијата. Да. Буквално треба само да немате еден или двајца родители, да не земате стипендија и да земат бидејќи а доколку немате да немаш два родители, па да јадеш ко Бог. У студентска меса. Така некако му го направи. Тоа е опцијата. И сега кој вика Јован, уште вечерта имаше повици за протест, за ова, за она, и следниот ден веќе тоа беше повлечено и ги имаше таа фамозна фотографија што објави и Тилеџа од некои представници на студентите во кабинетот на Таче, кој што кажа, еј, се договоривме нека да биде укинат субвенцијата. Тоа е технологија. Ниту пак да физио и после тие преговори. Е, така. И сметам дека доста паметно. Сега, мене ме интересира. Значи, сега, после испадна дека не е тоа вие што го барате, значи, не баравте вие повлекување на промените на законот, туку вашите барања се појќе. Е, сега, зато ти викам, зато те прашувам, ако можеш да ги наведиш, за да знаат гледачите. Да, тие беа 4 барања и сега има плюс едно. Тоа беа да се зголеми студентскиот оброк од 120 поради инфлацијата на поможно 140-150 денари. Студентите да бидат иземени од антикризните мерки на владата, бидејќи ви имате случаеви во, пример, во сите студентски домови државни, кај што као гестапо ви влегуваат и доколку ви наат грејно тело може да ви исфрлат од студентскиот дом. И епа криза. Цените, па тие не сме должни ние студентите да одговараме за нивните глупи политики, ме разбирате. Мислам, тие треба да се сносат последици за своето однесување, не ние како студент. Понатаму, да бидат израмнети студентските стипендии, тоест, бидејќи, тоест, веќе дојде до израмнување, но има проблем каде што студентите кои земале помала стипендија сега не ја земаат она поголемата. Всушност да се регулираат кои студенти треба да земаат поголема стипендија. И сега има две стипендии? Сега мала, сега голема? Не, се порамнија се, а бидејќи имаше некои проблеми околу. Значи вака, има два типа на стипендии кои што може да ги зема студент во Македонија. Тоа е стипендија врз основа на социјална положба, социјална состојба. Тоа мислам дека е околу 3 до 3.500 денари. И можеш да добиеш стипендија врз основа на успех, каде што треба да одржаваш просек на 9.0, ми се чини, и тоа тие се повисоки. Тие се наражда, да речеме 5-6.000. Да, 5-6.000, да. Јас земам врз база на успех, затоа прашувам, не знам знал дека има и друга. Тие ги викавме кредити у моје време. Да, тие што беа социјалните, кредит, студентски кредит се викаше, и после некако се враќаше, не знам. Нисам дека не се враќа тоа. Не поврат. Не памтам, ама тоа бе. Се мерат времејата, тоа е.
И дигитализација, бидејќи сега кај мене наука на мојот универзитет има спроведено тотална дигитализација, но на дел добар од универзитетите нема спроведено дигитализација, особено у КИМ. Така да, тоа не ми е јасно. Тоа се базични барања кои мислам дека не и треба да бидат дискутирани. Правите грешка, поправете, многу е едноставно, ама знаете, целата таа база на дискусија, европски менталитет и така натаму, е чисто колку само за фотографирање и за медиумски поени. Тоа е тоа, инако друго, јас не гледам во оваа ситуација. Но тие се барањето на стените. Доста едноставни, доста базични. Нема нешто кул што би било контраверзно. Така. Добро. А сега за ова за дигитализација не ми е многу јасно. Што значи, што подразбираш под тоа дигитализација? Да може, например, да си пријавиш испит онлайн? Да, да, се да можеш онлайн да спроведеш. Да, не чекаш по 3 часа на шалтер. Тоа не се случи за време на короната? Тоа направи? Не. УКИМ имаат спроведено некоја, може би, делумна дигитализација, но тоа и не има стабилно, кој што знам. Бидејќи тие се още, например, УКИМ излегуваат на испит со физички лист хартија, пријава на испити морат да го дадат кај професор. Мислам, кога може да се поедностави многу работата со онлайн процедура, имате ви многу студенти на УКИМ. Така. Така да. Пак ќе кажам, ова се многу, многу едноставни барања, не гледам ништо конкретно. Е, сега што е ситуацијата? Значи, тој промената беше повлечена, што значи студентите ќе си ја задржат субвенцијата која што узглед буди речено не му е ни платена за минатата година, кога што знам јас. Значи, ќе си ја задржат субвенцијата од 120 денари на ден и сега шо е ситуацијата? Понатаму ќе се протестира, шо ќе се работи? Сега ќе ви објаснам. Значи, тоа што беше договорено е до март месец, до 15 март, да бидат исплакени пари на студентите за студентски оброк според стариот закон, значи 120 денари од работен дел или по можност повеќе, но 120 денари од ден ќе бидат ретроактивно исплакени до март. Тоа значи за месец септември, октомври, ноември, декември и така натаму. Питаа ви се останатите месеци. А до 15 март се направи работна група од студентите и партнерници и министер, од кој дел сум јас, кој што треба да, мислам, ние, нели, како студент, бидејќи нашето мислење е многу важно, да се направи ново законско решение, каде ќе се спроведе нов, каде ќе се направи нов систем на, т.е. ќе се промени законот, ќе се донесе нов закон за субвенционирање на студентски оброк, кој ќе биде оној сличен на словенечкиот, т.е. на секој студент дневно ќе му стигнуваат пари на картичка. Со таа картичка, тоа ќе биде околу 140 денари, мислам, на ден. Со таа картичка, тој ќе може да оди во некој ресторан да си купи нешто и ќе има попуст на продуктите, кои сакаме да биде што е можно поголем. Некаде околу 20-30% и сигурно. Ке одите во ресторан, што и да јадете, например, сендвич или независно, добивате попусти, плаќате со картичката и тие средства ви се одбиваат за тој ден. Доколку предлогот е доколку не ги добиете, доколку не ги искористите, да ви се префрлат за наредниот месец. И тоа би било решението на кое треба да се, на кое треба да се работи. Студентите дали ќе протестираат или не, навистина не знам, бидејќи многу зависи текот на настаните околу тоа како ќе се интервенира во студентските домови, што ќе се спроведе, бидејќи тие се сега актуелна тема, особено студентските домови, каде што условите за живење се катастрофални, по-конкретно особено студентскиот дом Стив Наумов. Так. Мислам дека доколку не ги брзо задоволат студентите, т.е. условите во студентските домови, ќе има голем проблем. Студентите природно ќе многу природно ќе изреагираат според мене доколку не превзема, доколку владеачкото мнозинство не превземе нешто по тоа прашање. Така. Сега да ја завршам хронологијата, перо извини малку ако те сецнав. Значи, првиот студентски протест од кој произлезе онаа слика, еве се договоривме селфи со таче, све ќе биде во ред, никој нема тие 120 денари да ги земе. Заврши како што заврши, вие бевте утренента на Телма
трите луѓе инволвирани што бевте таму, што влеговте фактички како представници. Овој што е Темелковски беше на председател на студентите на УКИН. Пошле беше Бленди, Подај. Форум за образовни промени. А, така. И беше и ти. Да. Но по тоа гостување имаше уште еден протест, кој беше четвртокот завчера, на кој не присуствува овие, речи ги овие што се договорија, што се слика фактички студентите. Кажи ни нешто сега за тоа, за да го заокружиме овој делот за протести. Нели, еден протест, па ве примија, па нешто се реши таму, па гостувавте, кажа гостувавте, и после втор протест. Значи, сепак, тие што се слика и што рекоа дека решени се проблемите, ајде да идеме, да гледаме напред, да се обединиме, всушност не биле во право, не ги представуваат сите студенти. Гледам се, вака. Си извинува кој е прекинув ново прашање. Не, ајде, тоа беше. Вака е сега работата. Тоа што тој протестен марш беше по повод 17 ноември, тој е меѓународен ден на студентите. Имаше добар повод и можеше да се излезе и да се потенцираат барањата. Имавме и говорница, јас држав говори уште тројца колеги. Тие што не дојдоа на протестот, да, има, тие што имаа слики со премиерот, не дојдоа на протестот, тоа беше многу евидентно, поради која причина може да предпоставуваме, но предпоставките се многу очигледни, како да ви кажам. Тој беше марш унифициран за сите студенти, тоест универзитетските студентски собранија се здружија заедно со студентскиот отпор како движење, си подадоа рака, сите сме студенти, се е окей, ајде одиме да маршираме. Но гледајте, тие што имаа слика со, доко земете детално да прочепкате кој се имаше слика со Ковачевски, тоа беа студенти кои беа од социјал-демократска младина од одредени градови, студенти кои веќе предходно имале некој контакт со Ковачевски на некој приватно ниво, да ме разбирате. И сега најверојатно е за да не му неудоволат на лидер, на Семокиниот лидер. Не се појавиле, бидејќи може би тоа би било навреда, доколку тие веќе на договорено излегуваат да протестираат. Бидејќи владата се обиде да го направи на самиот состанок, владачкото мнозинство се обиде да го направи состанокот само за студентскиот оброк, а не имавме многу повеќе баре. Затоа и беше делумно протестниот марш, бидејќи треба да се допотенцираат некои работи кои тие треба да ги извршат. Видете вака, бидејќи многу е деликатно, многу е убаво, јас не можам да избегнам таа тема за тоа кој се сликал со премиерот. Јас лично вака си кажам за себе, бидејќи после состанокот, веднаш излегува сите, изјава за телевизија и така натаму, Ковачевски излезе, и тоа е многу интересно приказно како тој дојде. Излегува се сликат, излезе премиерот да каже како имало европски диалог бил поставен. А се што требавте вие студентите да направите? Да гледате подкастот на Движење Бойкотира. Каде што директно ви беше објавено како ќе се случи во понеделник. И дури го симулирав аплаузот, што му го дадоа на таче. Значи, буквално тоа го реко. Не знам, јас во знак на револт, јас и заминав директно, не сакав ни се сликам, ни изјава да давам, знаете, видејќи, мислам, кој би сакал со ѓавол да преговара, знаете. И... Тука си на слипери слоп. Кој сака со ѓаволот да преговара за бурекот, за едниот. Ама, ако четири барања слуша ѓаволот, дај да седнеме, малце, тука, пази како газиш. Според мене, целиот разговор беше режиран и сцениран многу добро. Се јас ви ја неам гледано емисијата претходна, бидејќи јас сум доста зафатен овие денови, околу тоа како сте предпоставили дека ќе се одвива целиот настан, но... Секој трезвен човек, паметен, кој знае да прогледа малку подалеку од
од она лага која се сервира за политички мейнстрим моментално во Македонија, ќе свати дека тука има проблем, дека овој предлог измена на закон е лош со причина. Има, знаете, парите велат многу арно, не е нарно. Во принцип, не може некој да донесе до толку очигледно лош предлог измена на закон без некоја позадинска причина или нешто да е евидентно толку многу добро, а да нема некоја причина или сумнителна позадина позади тоа, ме свајкете. Но само треба малку тоа да седне, да се подразмисли и ќе сватите дека всушност ве вметнале во некои политички паравани, сега ве користат како студенти за политички поени. Но тоа е тоа што се прави, не сме сити. Комуњарите се многу способни да ја исторат кантата со ѓубре и после пред вас... Лошо се слушаш, Саша. А, чек. Значи, комуњарите се... Што? Не се слушам ова? Не бе, добро си, добро се, добро. Петер, би тебе добро ми слушаш, бидејќи кај мене како да... Много... Јас одлично го слушам, Сашо. Ти мене добро ме слушаш? Ке може ли да се исклучам и пак да се вклучам, бидејќи звукот е многу лош звук. Ајде само дајте секунди. Останавме сами, Перо, ја и Перо Дезертеро. Само што се упрекуваме на комуњарите, ова комуњарите, она е опс, го снема. Комуњарите се пресекува. Ама тоа ќе го видиме во понатамошниот дел од емисијата, ќе се вклучи Јован, еве го Јован одма. Сега се слушаме супер. Како да беше расипан микрофонот, така се слушаше. Најверојатно интернетот почнал да те слабе и затоа се слушува како прекинат. Тоа е. Да, така некако. Само што реков и Перо сега ми кажа, ми рече само што ги спомна комуњарите одма. Да, првиот збор ми беше и комуњарите и ти почна да се жалиш на квалитетот. Значи, она што сакав да ти го кажаме, секогаш комуњарите кои сакаат да се покажат како добри решавачи на проблеми, оние земаат кантата на ѓубре која е добро средена и испакувана, ја истураат и викаат ај сега ќе доеме да ви ја чистиме. Значи, ако нема проблем, најлесно им е да решат проблем кај што нема проблем и кај што они ќе го создадат проблемот за да го решат. Значи, буквално од ништо, од ист закон што постоеше за тие 120 денари, они викаа, ке им ги скратиме, ке им ги направиме и се јави силниот Таче и силниот тој Филип Темелков, како се викаше, да го спречат тоа и се они рачунаат на тој пиар да ги ловат студентите, нешто што ние го кажавме од пред 5 дена пред протестот. Туку друго ме интересираше мене. Значи, сега во овој стадиум, јас и ти кога зборевме првиот пат, ти рече дека една група другари се организираме, се правиме некоја дружина за активности политички. До кај сте со таа работа? Дали ова е дел од тоа, од тие активности на тие исти луѓе, или ова е тотално неповрзано со тоа што го правиш као приватен проект? И сега да те прашам, доби понуда одма кога гостуваше кај нас, доби понуда од Палче, ја ти вика мај честито, ти честита, ама тоа не се реализираше. Да гостуваш као да имаш една емисија еднаш неделно кај Палча. Да. Имам веќе јас една емисија, имам снимано. Кај него? Не, своја емисија си имам снимано. Не, мислам дека понудата на Палча беше као ќе го земе детето да биде у тоа трета политика. Ја затоа ти честитав. Као не, во на каналот. Друг начин, јас си отворив свој YouTube канал, си терам своје. Да, Млада Македонија се рекаш, слободно може да отворите, но мислам дека некаде околу недела и пол, две недели неам извадено епизода, бидејќи овие случувања се што се ми одзема доста време, а и темата која сакам да ја снимам, доста студенти се плашаат да излезат да зборат, ама јас сега веќе се приморам да зборам, тоа е. Вака, стават ви доста добар околу тоа како политика игра моменталната владеачка партија, тоа е владеачко мнозинство, бидејќи баш доаѓа така и сега тие треба да бидат
во моите очи тие пробуваат да бидат лажни херои, свајкате, за некоја, за некоја, бидејќи се толку многу загазени, толку многу се, толку многу грешки имаат направено со промената на името, со влезот во НАТО кој е делумно подржан од страна на граѓаните, со животниот стандард, инфлацијата, цената на продуктите, студентскиот стандард. Значи има толку многу пенали кои можат да се шутираат. И сега ајде малко да си ја происчистиме совести и ќе одиме кај студентите, бидејќи тие може би нема толку да не прогледаат како овие други ја поискусни. Како, например, вашата генерација, која може да може колку толку да процени политички спин, сепак сте поминали некое време, имате некоја искусство. Така, значи, сега да се вратиме на, на ова со студентите. Значи, мене една работа ме интересира. Јас, као шо реков, ја гледав на, на Телма дебатата и таму, значи, сега беше, беше ти како представник на Штипскиот универзитет, да, беше Славчо Темелковски како представник на, на УКИМ и беше Бленди Ходај како, како представник на, не знам, на албанците предпоставам. Форум, не, форум на, форум на невладина организација, форум за образовни промени. Е сега, моето прашање е следно. Значи, ти си политички активиран. Значи, ти си, да речиме, ти си, че, не знам, член таму во Левица Штип, колко шо знам. Да, да. А Славчо Темелковски, тој е син на Зоре Темелковски, кој што е брат на Филип Темелковски. Брат е внук, внук е на Филип Темелковски, кој што беше градоначалник од СДС. Што значи посредно политички активираните. И Бленди Ходај, значи тој е во секоја можна невладина организација, тој е токен, токен албанец што го влечкат лево десно за да покажат диверзитет. А значи, моето прашање е зошто обични студенти не се занимаваат со оваа работа, туку се занимаваат политички активирани луѓе како вас? Ја ќе ви одговорам на тоа прашање. Вака. Прво, за Славчо не сум сигурен дали е член на политичка партија. Мислам дека не е. Останува тој да си го одговори тоа прашање. Јас сум член на Левица, тоа не окријам. Но сум избран како представник на, бидејќи ви, сум член на факултетското студентско собрание, направен факултет и член на универзитетското студентско собрание на Универзитетот Гоце Делчев. На ниво на цел универзитет, тоа се по два, од, по два представника од секој факултет. Е сега, вака, во Македонија имате два многу големи проблеми околу младинскиот активизм. Прво е што е тој скоро па непостоечки, т.е. за жал поради ситуацијата во Македонија както и да е, се помалку луѓе, т.е. многу малку луѓе се активираат за нешто, не се активираат ни за надпревари, треба да ги молиш да излезат да се надпреваруваат за некој надпревар, треба да ги молиш да се побунат за нешто. Значи, то толку е апатична ситуацијата, што студентите веќе немаат волја за ништо, така да, ако се најде некој да збори, добро, ако не се најде некој да збори, како да не се ни случило. И понатаму, исто така проблем, што едноставно младите не ни имаат доверба веќе во системот, така да само гледаат да го завршат факултетот добар дел и да си својата работа продолжат што и да сакаат понатаму во животот. Не веруваат во некои институционални решения и ги комплетно разбирам по тоа прашање. Јас на крајот од денот пак ги застапувам ставовите на студентите кои се наугада и општо на студентите во Македонија, бидејќи не збориме за некои виши политики, не збориме за нешто многу комплексно, бидејќи барањата се ги засегаат сите студенти и мислам дека немаат, не се некои брутални прашања па да може да се асоцира дали оваа партија предложила нешто или таа партија предложила нешто. Бидејќи партиска расправија е за друго време, ме разбирате. Но тоа е, проблемот е апатијата кај луѓето, ме разбирате. И не доверват. Значи, е, мораш да се сложиш дека еден од проблемите, кога гледаме дека луѓе, политички профилирани луѓе, дека, да речиме, застануват на чело на ваквите протести, биват интервјурани на телевизија, фактички им се крева политичкиот рейтинг во државата. Значи, ние често на овој подкаст велиме дека тоа е
активизмот, студентскиот активизам, а и зборавме минатата емисија, Леджа, ако се сеќаш, дека студентскиот активизам во Македонија се рачуна како некој гейтвей за политички ангажман подосна. Сега ти, како значи, политички камп некој. Така, ве тестираме значи, сега шо колку ви сече, така, и следствено на тоа ќе ве активираме според вашите капацитети у нашата партија. Значи ти чесно си кажуваш, јас сум член на левица и тоа е тоа. Да, апсолутно. Славчо, мислам дека си веќе Славчо. Значи Славчо, значи тој може да глуми не партиска неопределеност, али факт е дека а дури може и да не е партиски определ. Да нема значи, книжка. Значи не е тоа поентата. Значи поента ми е пак е тој е фактички син на олигарх, кој што има голема фирма, која што има милионски обрт. Значи не знам како се тој го представува просечниот студент. А само да завршам. А од друга страна, а Бленди Ходај, значи да не почнувам за Бленди Ходај, значи тој е, како да ти кажам, тој е изникнат од каменјата на амбасадите, да се разбериме. Значи тој е... Кога викаш имам другар албанец, се појава слика на Бленди Ходај. И види, мислам, јас ми беше многу интересно која гледав дебатата што имавте. Не беше дебата, тоа како разговор беше, да речиме во Телма. Значи, Бленди се буни за квалитетот на студентската искра, на квалитетот на домовите, за квалитетот, а човекот едва изборува македонски јазик. Значи, тој е факултетски образован човек, кој што во Македонија лошо зборува македонски јазик. Значи тоа јас ако бев, тоа ќе беше мојот прв проблем со универзитетското образование во Македонија. Значи како може ние да имаме човек во Македонија што лошо збора македонски јазик, а ги представува македонските студенти. Значи тоа е и са главната приметба ми е и генерално со комуњарските ангажмани вака кога се активираат студентите, кога се активираат пензионерите, кога се активираат стечајците. Никогаш не му се дава микрофонот на реален стечаец, на реален, мислам се ти, реален студент, или, да речеме на сиромашен студент, на студент кој што живее во Стив, на студент кој што секојдневно мора да се занимава со таа работа, кој што најмногу ќе може најдобро да ги артикулира проблемите што ги има. Се ти ми викаш апатични се тие. Ами ако се апатични, тогаш што работа имате сега вие, кои што не сте апатични, да речеме 2, 3, 5 души, 10 души, да артикулирате некаков гнев, кој што тие оригиналните за кои што го артикулирате го немат, затоа што се апатични. Да, ќе ви обяснам. Вака. Прво, околу партиите, вака, секој има на крај право да членува во која партија сака и каде сака, мислам. Тие и Славчо и Бленди конкретно, значи си имаат апсолутно право во која партија сакат да се членуваат, да се активираат и така натаму. Тоа е нивно право и со статут не име забрането на членовите на универзитетските студентски собранија да бидат членови на политички партии. Може би таму треба да се бара одговор, не знам. Еден од говорниците кои излезе да збори на протестите беше од студентските домови, последното дете Илија од Прилеп. Тој е 3 години во Стив и една година, се ако не се лажам, дали е во Пелагонија, дали е во Гоце, не ме држите за збор, но тоа момче доста добро знае какви се особени условите по студентските домови. Јас излегов на говорница поради тоа што сметам дека имам некој талент да можам да понесам некоја маса на луѓе и да им дадам мотивација за малку поголема борбеност, за малку поголема желба. Видете, политиката, т.е. партиите, секаде ки ги најдете во секоја сфера на обштеството, тоа е тоа. А понатаму и останува абсолютно право на студенти која партија сакаат тие да се изберат и кај сакаат да се активираат. Тоа не е спорно, значи тоа е абсолютно право. Конкретно, ако прашувате, веќе да дискутирате околу Славчи, околу Бленди, мислам, Славчо си е председател легитимно избран на УКИМ, си ги представува која партија и како и што е. Тоа, како да кажам, негово бидејќи, мислам дека моментално не е поентата да ние копаме по тоа кои студенти од кај потекнуваат, бидејќи
толку се очигледни проблеми. Знаеш дека тоа е поентата? Нека заврши, Лиджа. Инаку, бидејќи се толку проблемите очигледни, што тие барања сите треба да бидат прифатени. Да, до некаде е логично да се барат, се согласувам, но сметам дека главниот фокус треба да падне на студентските проблеми и дека тие, и поддршка на студентите дека тие проблеми треба да бидат решени. Инаку, само вака, може ли 30 секунди да изключам камерата да вземам полнаш за телефона да гледам бикини? Айде. Два пъти, айде. Само 20 секунди ќе вземам. Айде. Значи, она шо сакав јас да го поентирам со моето прашање е дека сите ние се слагаме дека проблемите на студентите треба да се решат. Сега можда како треба да се решат, нема се сложиме за начинот, али се слажуваме дека треба да се решат проблемите. Мојот проблем со ангажирање на политички активирани луѓе во целата работа е дека во суштина желбата не е да се решат проблемите на студентите, туку да се излези на шо поголем подиум за да се промовира собствената политичка кариера. За да се помогне, да речем, собствената политичка кариера. Оти сега ти, да речиме, еве, ти не си, значи ова не е првиот човек што излегол, да речиме, да артикулира некои барања, дали за студенти, дали за некој друг. Муабето што го правевме со Леджа прошлата емисија беше дека 90% од нашата политичка каста се луѓе кои што биле профилирани на протести во кои што нешто им фалело на студентите, и нешто тие зборале во име на студентите, и сега 31 година ние имаме луѓе кои што артикулираат, зборуваат, ги актуализираат проблемите на студентите, и магично проблемите на студентите 31 година не се решени, а сите промотори... Истите. А сите промотори на таквата агенда, сите тие сега се... ухлебени политичари. На високи политички позиции, дали во позиција, дали во позиција. Мојата поента е, ако вие сакате на вистина да му помогнете на студентите, треба да му да најдите начин да му го дајте подиумот на самите студенти, а не подиумот да го користите за како се вика, за артикулирање на, са вие знам дека не, значи се излегваш ти таму и да збораш, абе левица ако дојди ваво и ваво. Значи разбирам дека не настапуваш политички. Ама значи муабето ми е некако магично. Да разбирам сега, ќе ви кажам. Значи, вака, јас за медиумско внимание мислам дека колку толку го имам и без студентските протести. Сум си добил некоја своја слава на свој грб и независно дали сум бил во левица. Да, ако некој друг бара медиумска слава, тоа е веќе друго. Вака сега, не би се сложил со вашиот став дека ние излегуваме во форма на политичари, бидејќи јас лично, а за другите не знам, но јас лично си излегувам во име на студентите. Моите политички идеали си се мои посебни политички идеали. Моменталниот проблем кој треба да го решиме е моменталниот проблем кој треба да го решиме. Вие имате многу поголем проблем во самиот старт со тоа што која е позадинската намена на владеашкото мнозинство со текот на овие настани. Значи, не е само овде во прашање медиумското внимание на некои студенти или рекламирање на некои студенти. Тука е многу повеќе да се постигне некој европски си диалог, разговор со студентите, кај што сега ќе може да се пофали владата, еве ние за брзо време најдовме решение на сите проблеми. Тоа е најголемиот проблем, не разбирате? Јас пак на крајот сум студент, ги доживувам работите на студентите на собствена кожа и имам и некој ми дал легитимитет јас да зборам за нив, бидејќи од студентите ми избрале во факултетско собрание, па потоа ми избрале и во универзитетско собрание, имам легитимност да зборам во нивно име, независно од мојата политичка идеологија или политичка определба. Пак јас на крајот излегов се, јас и вчера на Алфа, доколку ме гледавте, изјавив јавно дека доколку постои партиско умешување или што и да, или доколку студентите не се задоволни од мојата работа, јас сум спремен да се повлечам. Не сум јас тука да ги лажам студентите, не сум тука да ги манипулирам, да ги вртам студентите во полза моја или на мојата, на партијата во која членувам или во било што. Значи, јас сум овде да се борам за луѓето, за студентите, за одредена група на која во моментот и е тешко.
доколку тие студенти не се задоволни, можат слободно да ми удрат народски, така кажано, клоцата, нас да си одам. И нема, нема лутење таму, разбира. Вака, сад не знам јас во, кај во Универзитетот Гоце Делчев како работи, ама, значи, во Универзитетот Кирил и Методи, јавна тајна е дека студентските избори се, како се вика, политички мегдан. Дека тоа се третират како политичка, како политичка кампања, политичките партии прават, како се вика, лобирање, се, се, предлог, се предлагат активисти на, на, на поединечни пати. Сега, значи, пак ќе речам, не знам кај вас како е, ама за, за Кирил и Методи многу добро знам како е, пошто таму студирам. Разбираш? Значи, сакам да кажам, те разбирам дека викаш, абе, секој студент може да има своја собствена политичка опрелба, ама во ситуацијата во која што се наоѓаме, јас мислам дека треба да бидиме, значи, посебно внимателни на душебрижници на било чија мака, значи, се пак, пак ќе ти кажам, не зборам директно за тебе, разбираш, во, во генерално зборам, душебрижници на, бил, на било чија мака, кој што, да речиме, наместо, како се вика, да напрат канал, низ кој што жртвите од таа мака ќе можат да си го артикулират проблемот, како се вика, се, се представуваат како, како говорници, како гласноговорници на, на, на целата, и значи, јаве, са за тебе, не, не знам, ти си релативно, да речам, во политичка смисла, релативно нов си, значи, колко, знам дека само имаш ангажман во Левица, ама, например, Славчо Темелковски, значи, тој има огромен багаж. Блендих од АИ има огромен багаж. Значи, јас, јас ако сум денес студент, најмалку ќе сакам Славчо Темелковски да ме представува и најмалку ќе сакам Блендих од АИ да, да ме представува. Разбирам, но тоа останува на студент. И не може, не останува на студент, затоа што немам јас, како се, и немам јас шанса да одам сега да гласам на, на студентски, пошто како што рековме, барем во Кирил и Методи, тоа се само тенок превес врз ретиго по тесно партиски манипулации. Она што Перо сака да ти го каже, јас сум присуствувал на, на избори, а студентски не сум учествувал, сум присуствувал, а тогаш кога беше далечна година, беше, се да не ти објаснам кој како не, нема да го знаеш ликот, значи се бираше студентски лидер и знам дека ливчињата за гласање се делеа само на познати луѓе што знаеме како ќе гласаат. 90% од студентската популација нити беше заинтересирана, а од нив 80% мислам дека не знаеше дека постојат било какви избори. Сега во таква, во таква состојба, во, во такво обкружување да речеш дека било кој некого представува е малце сомнително. Значи, разбирам. Студентските избори мора да има студентски лидер. Ако искоча 100 души, со 80 души, ке овако, ваша студенти се 8000. Со 80 души ке ставиш студентски лидер. И сега, проблематично е што јас кога бев студент, јас почнав 95-та година, атентатот на Киробаш, тој ден беше 3 октомври, и од тогаш до денеска се буквално истите проблеми. Сум бил, значи, не како жител, него како посетител, кај мои колеги. И во Стив, и во Гоце, и во Кузман. Во Пелагонија не сум бил, не беше тогаш актуелна, кој беше уште некој медицинар. Значи, сум бил секаде, сум видел. Просто ми беше непоимливо како луѓе, како луѓе живеат во такви услови, и ќе ти кажам едно што, што можам да, да ти го потврдам 100%. Голема негативна енергија се, се, се таложи од тие студенти што се принудени во такви услови да живеат. Значи, тие студенти што живеат како во затвор, буквално, со, со не знам какви услови, се прераснуваат во 90% од нив во огорчени луѓе. И мисла дека за овие страдања 4, 5, 6 години што ги имале, некој нешто им должи на нив. И тие се, разбирам, принцип најопасните луѓе, што мисла дека нешто у животот поради некоја кармичка, космичка карма им е скратено. А поентата е што вие студентите никогаш нема да, да можете да издржите она борба на кондиција што ја наметнува власт. Значи, власта може да ви рече то што во сушност во моментов се дешава. Ви вика, ај ке се видиме у март, да видиме тоа хранливите оброци, како беа тоа енергетските оброци или не знам како ги вика
некој термин имаше. Да видиме у март што ќе биде. У март ќе презакажат за јуни, у јуни ќе почнат одмори, после ќе превестат у септември и што ќе се случи на крај? Јован завршил, не се више негов проблем, студентските проблеми. Перо сака да ти каже дека луѓето што промовираат решавање на студентските проблеми за 2-3 години ќе станат пратеници или советници во некоја општина и ќе дипломираат, Боже здравје, и толку од студентските проблеми. Никогаш нема да ги решите проблемите, се додека настапувате, дајте сега и овде, дајте го сендвичот, дајте го грењето, дајте го ова. Затоа што на такви парцијални варања политиката има одличен одговор. Дојдете во март, ќе се договориме. За нашите студенти се. И остануваат се исти работите. Вага се, да му одговорам прво на Петар. Значи, не знам за други, ќе треба да си ги повикате во емисија, да си ги распрашате. Но за себе знам дека работа сум со чиста совест, со чиста свест и во интерес на моите студенти. Моите студенти ме избрали не поради тоа што сум левица или десница или средина или не знам каде, туку поради тоа што сум најверојатно добар студент и представител. Јас зборам за мене индивидуално, јас и работа сум чиста, со чиста совест и доколку ги следите моите јавни настапи, ќе видите дека се многу разликуваат од настапите на некои други студенти кои зборуваат околу актуелните проблеми, а се дел од луѓето кои преговараат, решаваат и даваат решение. Јас сум бунтовник, јас се бунам за студентите, јас пробувам да им објаснам дека тие не треба да бидат манипулирани. Значи, водам еден друг начин на битка за разлика од останатите, но сум ставен во исти кош, бидејќи формално фигурирам како представник на Универзитетското студентско собрание. Но еве и Сашо ме познава, знае дека не сакам да бидам марионета на власта и тоа е тоа. Вие разбирам поентата, но сакам да потенцирам дека мојата совест е многу чиста и знам како работам. А тоа другите како работат, тоа ќе си ги викнете во емисија посебно, мислам и дека треба да си ги распрашате. А инаку, Сашо, вака, тотално си во право и се слагам со твојот став. Проблемите треба да се решат веднаш и за секогаш. Владата ќе добие на битка кондиција, тоа е дефинитивно, но кога немате цврст став, не зборам за вас, зборам за студентите, кога немате цврст став, цврста излезност, дека е или е денес, или е до тука, ќе ве срушиме, и немате еуфоричност, немате некоја борбена готовност, само единствено што можам да го очекуваме да се само полека разложуваат работите за месеци и месеци воднини, ве тотално разбирам и со таа теза ќе се сложим. Истиот проблем го имате како движење бойкотирам. Значи, они се спремни да тврдат дека ние сме малко движење бойкотирам, 50 души, 100 души, 200 души, 15 души, и дека они можат секојдневното наше присуство да го истерат. Ама, кај вас се работи, ја и Перо не мораме ова да го правиме. Мене ми е дома топло, на Перо му е дома топло, имаме некоја работа што приватно, што си работиме, си го живееме животот. Ова ние го правиме за и делумно и за вас, за македонците, но и за вас. Ја утре можам слободно да го исклучам каналов и никогаш повеќе да не се појавам и ништо нема да ми биде подобро, дури ќе ми биде поевтина варијанта. Студентите кои живеат во такви услови, никогаш не им текнало да искочат од стив, поготово ќе речам, да искочат надвор и да стават 20 шатори и да речат, еве, боље у шатори веќе живееме, него у ова срање. Ама сите да искочат. Не е. Проблемот знаеш што е? Што сите, не можат сите да искочат. Затоа што некој ќе им се јави од партија, ќе им рече, слушай, не е убаво вака на премиерот да му преш. На другиот, до него у собата, ќе им рече, убаво, убаво, оди и викни и другар, затоа што ние сакаме овие да паднат. И тука не јадат, пак веадат на кондиција. И затоа Стив е 30 години од лошо полошо. Значи бил лош кој јас сум бил, сега е уште полош, а за 5 години ќе биде уште полош. Затоа што на никој нема интерес тоа да го реши. Беше поставено прашањето дека оваа власт ветувала 4 студентски градови, не знам, скутери, мутери. Ако ги прочиташ програмата од 2020,
да не ја вадиме се да виш што све не било ветува. Е, останува не... факто дека единствената власт која што има направено нешто за студентскиот стандард е власта на Грујо, која што твојот партиски лидер ги скрши нозете на улица за да ја сруши. Значи, власта на Грујо ги направи павилјоните за 140 студенти што се на местото на старите бараки на Остив Наумов, кој што се сега пристојно место за живот, и го реновира едниот блок од студентскиот дом Гоце Делчев, кој што сега има проблеми, али е суштински реновиран. Никој друг, освен тоа, освен тие, не направи ништо за студентскиот дом. Од 30 години. По тие во минати 31 година. Мислам дека не треба дека малку забегуваме со темата за викај. Да, мислам дека малку забегуваме со темата, да, тој власта на ДПМН во тоа време може би спроила некои проекти, но власта на ДПМН си има и свој гадни работи кои ги има направено. Мислам дека не е време тука да, не е правилното место тука да мешаме политика кој што е направил, бидејќи ќе избегаме доста од целата тематика, т.е. ќе избегаме од студентите, ќе треба да се префрламе на политички случувања од последните 10 години. Кој што направил и колку ќе направи, кој што вика Фидел Кастро, ќе оставиме историјата да суди кој е победник на крај. Мислам дека фокус треба да бидат само студенти. Јас веќе особено те сега Саша што спомна, да излезат студентите од Стив. Да, тоа би било најдобро сценарио. Значи да излезат студентите од Стив, со шатори пред студентскиот дом, да кажат не ни се допаја, реално тоа е многу добро сценарио, јас ќе се сложам тука. Но тие кои се плашат да не бидат избркани, бидејќи им се закануваат дека ги избркаат ако носат грејни тела или кој знае што, не може да очекувате некоја борбена готовност таму. Како да ви објаснам, треба нешто на вистина, мислам, јас верувам, јас како млад човек, верувам во младите луѓе, бидејќи тие се пак чисти и нивните емоции се доста, секогаш на различна бранова должина, но се доста високо знаат да ескалираат. Верувам дека можат да се разбудат. Еве, например, ќе ви кажам, баш доста едноставен и точен пример, бидејќи јас се снимам исто вака подкаст, и сега јас сакав да обработувам темата за студентските домови уште пред две недели тоа да биде актуелно, недела и пол. И сега јас се молам со две студентки, цело време е као, дајте гостувајте, ајде да збориме, дајте ова, и цело време беше, ама да не ни избркаат, ама ова да не ни направат, ама она да не ни направат. Сега, ти им објаснуваш дека не можат да бидат избркани, ама пак постои тој страв кај них. Сега, како да ви кажам, значи јас сум спремен за борба, ама ако се завратам позади мене, ќе видам колку луѓе на вистина стоат, ми разбирате, тоа е реалност. Епа, значи, тоа значи дека немаш материјал за борба, бе, човек. Тоа значи дека само тебе ти смета тебе. Како нема? Или како нема материјал? Или само тебе ти смета доволно за ти да излезиш јавно и со име и со презиме? Не туку, студентите нема доверба во институциите, Петар. Тоа е проблемот. Нема доверба дека државата може да смени нешто да си имат откажено и 80% од студентите сакат да ви се иселат од државата. Тоа е проблемот. Не сакаат. Тоа е тотален дефетизам. Тоа е тотален дефетизам. Чекај, добро, да не бегаме за друго се сакав. Исто се сакав малце пошто. Не, дека само на мене ми смета, ми разбирате, значи на студентите имаат големи проблеми. Не, ама така ти рече и Леджа. Значи ти истиот проблем го имаш, што го има движење бойкотирам, во смисла на ние артикулираме сентимент на многу поголем број на луѓе од колку што се волни да излезат тука и да кажат нешто. Разбираш? И тоа го разбираме ние. Значи сам сак чисто само како паралела ти го повлекува. Е сега пошто тераме скоро еден сат, сака малце да имаме време да збораме од идеолошка како се вика идеолошка гледна точка за целиот проблем со студентите. Генералниот проблем и за сите барања што студентите ги имаат. Значи сега ти по собствено, да речиме, по собствено признание, си член на левица, предпоставувам дека мислиш дека левичарската идеологија е решение за ваквите проблеми. И сега сакам малце да разговараме на таа тема, ако може, затоа што ќе ти прашам едно директно прашање кое што мислам дека ќе ги интересира по-десно ориентираните луѓе кои што се во нашата публика. Добро. Зошто е морално и етички оправдано
како се вика, работник што работи, например, во Битола, тука во Кромберг-Шуберт, на линија, чии што две деца не одат на факултет, да уплаќа преку својот данок за, како се вика, за хранарина, станарина, било што поврзано со студирањето на некој студент кој што не го ни познава. Дали може на тоа, од тоа да почнеме да речиме? Зошто е тоа морално и етички оправдано? Затоа што живеете во колективитет и живеете во држава и плаќате данок кој од завршува на крајот во корист на државата, би требало да заврши во корист на државата. Данок се плаќа не само за студентскиот оброк, данок се плаќа за многу работи, да има некој да го пљачкосува, си кради, да си гради сончеви панели за производство на струја, да си затајува, да си гради луксузни вили и да си ужива одреден степен на луксуз. Данок се плаќа за многу работи која е злоупотребена за студентите, е потребен бидејќи тие се младите, тие се корот на едно обштество, тие се иднината на едно обштество. Таму не треба се поставува прашање дали плаќам данок за него или за него. Доколку, сваќате, бидејќи социјалната помош, т.е. помош ако студентите не е толку социјална помош, бидејќи за тоа си имате социјални стипендии, туку е стимулација, мотивација на неопходна помош за да можат студентите да имаат по-олеснен живот. Не верувам дека некој би го запрашал прашањето кое вие ми го поставите моментално. Јас го поставам то прашање. Мене наистина ме интересира, затоа што ако има сиромашни луѓе во Македонија кои што се обврзани да платат данок. Значи за човек да земи 18.000 денари нето да земи, тоа е минимална плата, треба да плати 9.000 денари во данок. Добро, ама данокот не ви завршува само на студентски оброк. Значи не. Сакате, данокот не завршува само за студентски оброк. Викам сега, тој се троши за многу работи. Зошто треба да се троши за, речи го, станување и оброк на некои луѓе кои што можда не се ни заинтересирани да го завршат факултетот, пошто да не се лажиме дека сите студенти се високо мотивирани. Значи, ситуацијата во Македонија е до тој степен, да речиме во смисла на обштествениот контекст дојдена, дека човек кој што ќе заврши средно училиште, нема многу опции да се активира во пазарот на трудот. Туку, природно, по инерција, и заради тоа што има многу факултети, и дисперзирани факултети, и, да речиме, имаме ние три универзитети, да, ако не ги броиме албанските. Значи, по инерција луѓето заминват на факултет. Зошто некој сиромашен работник, кој што едва и крпи од први до први на месец, треба да поддржува некој студент, кој што, да речиме, не знам, шест каше, квадрат три пати пишал, разбираш? Зошто треба да го поддржува? Ја ви го разбирам прашањето, ама не ви е добро. Сега ќе ви кажам зошто. Мислам, нема логика. Вака, вие живеете во колективитет, живеете во општество кое спроведува одредена политика. Политиката е дека ќе се дава помош на студентите, како што се дава во 90% од земјите во светот. Порно давајте ги парите на студентите да може да си купат некој оброк, отколку да ги давате на крупни профитери и олигарци, да го затојуваат тој данок и да си го стават во својот джеп или да покријат некој дел од буџетот за да си земат за себе. Да дискутираме околу тоа дали студентите треба да дали некој треба да плаќа данок за студентите е според мене многу многу дали би бил ти од твоја позиција, од позиција твоја идеологија, да речеме дали би се признасал позитивно да се поможи на студенти кои што покажуваат висок успех и како се вика и висока мотивација да завршат факултет. Затоа што голем број од студентите што излегуваат на факултет, а не го завршуваат факултетот, второ го завршуваат, да речиме, ради реда. Дали таквите студенти треба да му се... Сега, да не го тргаме муабето, ако не му го дајме на студентите, ќе го украдат. Пошто немаме контрола ние на тоа. Имаме контрола само која е законската регулатива. И дали од аспект на законската регулатива, се ти викаш во колектив живееме. Еми, сиромашниот живее во колектив. Така и не му треба помош.
Разбираш. Ама гледате, сите си плаќаме данъци, како да ви обяснам, секаде одат тие пари. Сега, ако конкретно вашето прашање е, ајде да отцепиме од студентите, бидејќи што има јас пари да дам студентите, мислам, тогаш нека се бават, нека се бават со сива економија, ако не сакаат да плаќаат данъци. Како да ви објаснам се? Еве вака едно непопуларно мислење. Зошто да не го ставиме берењето гајле на тоа колку ти е удобно ќе студират и колку удобно ќе имат за јадење на нивните родители? Зошто да ги тераме нивните родители да уплатат данок во некоја корпа која што сами откажуваш дека ќе ја украдат, за таа корпата да му дајме на нивните студенти едно мало делче? Зошто да не му го оставиме парите на нивните родители со кои што ќе можат тие за нивното дете, за кој што најмногу берат гајле, да се осигурат дека ќе има соодветна, како се вика, студентско искуство, колку што можат тие да му пружат како негови родители. Ама гледајте, данокот не... Чекај. Нема да влие... Уште една дигресија на Перо, ја малце се истичив една цигара да пушам. Она што Перо ти го кажу, родителите на студентот земаат некоја плата и они плаќаат некој данок на државата. И они, тој данок иде на едно купче, пошто ние сме, нели, колективитет и заедно. И сега зависи на добрата волја на државата, колку ќе дае за студентите, колку ќе дае за НАТО, колку ќе дае за евроинтеграција, што се у принцип практицирање на некоја набркање на ветерници, нашето членство у НАТО. Наместо тоа, Перо ти вика, ако најзагрижен за добробитта на своето дете се родителите, дај да ги ослободиме само родителите кои имаат дете на факултет, со одреден процент од нивните давачки према државата, дали е тоа здравствено, дали е тоа пензиско, дали е тоа не знам што, и тие пари да идат директно за детето за кое се наменети под одредени услови. Пример, еве ти решение. Значи, не да молиме ние, дајте сендвич, кај татко ти е сендвичот, кај мајка ти е сендвичот, све ти е дадено. Твое и да се стават некои параметри. Тоа дете мора да заврши за 4 години, мора да ги дава испитите редовно, иначе татко му ќе му се врати, ќе му се одземе таа привилегија што му е дадена за студент. Леджа, много просто. Еве вака ти кажам. За 18.000 денари да земи човек, тоа е минимална плата во Македонија, треба плати 9.000 во данок, во различни форми на данок. Е са, веќе има в джеб човек од 9.000 денари, што е повеќе од колку што било која студентска стипендија што вие ја молите од државата. Да му ги оставиме 9.000 денари на човеко, да му ги дај на својот студент. И студентот ќе има пари, и човеко ќе има пари. Гледајте се, значи тоа вие што вие го предложувате е некоја решение за кое треба да се донесе закон, принцип на работа, а да збориме дека студентите, да дали некој треба да се запраша дали да плаќа данок за во име на студентите или не, значи нема смисла и не е издржано вашето прашање, како да ви обиснам. Везе за со данок. Значи, они ви кажат, дайте принцип, сите во оваа торба. Леджа, нека заврши. И во принцип, гледайте, студентите се природно левичарски настроени, студентите се природно револуционерно настроени. Како да ви кажам, студентите не живеат во некој, освен студентите на богаташите, не живеат во некој многу луксусен живот и не живеат во некој... А, Сашо, имаш најверојатно проблеми со микрофон. Не, се ме слушаш добро? Не, изгледа пак. Ај, уште еднаш, уклучи. Ајде, ќе се рестартирам веднаш, ќе влезе. Левичарите, студентите биле природно левичарски и настроени, како се вика, представник на студентите е син на олигарх човече. Значи, не се. Значи, луѓето не разбира дека не само студентите, луѓето не разбира дека никој никому ништо не должи. Значи, не ти должам ни ја тебе, ни ти мене. Он, буџетот е ставка која вика, ајде сите да дадеме во една торба и да даеме на овие 100, 200, 500 луѓе моќ тие пари да ги распределат според нашите потреби. Теоретски, во буџетот треба да има пари за се, затоа што они не даночат за се, и за здравство, и за вакво, но гледаме дека
ќе ти ја кажам една една узречица што ја кажува Перо на многу многу често. Вика, секој човек ставен до голем куп пари кој се ничи, тоа е со кој треба да располага, неговата доблест е ставена на тест. Значи сега ние викаш ти, дај да ги решиме сите проблеми од буџетот. Тоа е идеалното решение, тоа е утопијата кон која целиме. Ама факт е дека ние немаме добри управувачи на, на буџетот 30 години, а ние спориме дека било кој да дојде може да биде подобар управувач на, на, на буџетот од овие. Промена во општеството, едноставно. 5 милиарди. Мојата поента е дека секој поединечен човек, секој родител на студент по-добро ќе, ќе, по-паметно ќе си ги потроши парите, отколку да му ги дај на државата, а и после студентските организации, синдикатите, работнички, да ја молат државата, таја да не укради доволно, за да остани за нив нешто. Разбереш? Значи, силата да се врати назад во рацете на, на поединечните родители, кои што се разбира дека парите ќе му ги дадат на собствените деца. Никој, никој родител нема да речи поарно нека има на другото дете, отколку мојето дете. Не разбереш? Гледайте, ја да разбирам, вие зборите за премногу комплицирано, премногу комплицирана распределба на данок на многу едноставен начин, тоа не е така лесно. И затоа функционираме до сега на начин на кој функционираме, значи ние ги бараме решенијата на постоечкиот начин. Но тој став за дали некој треба да дава пари за тенте, пак ќе ви кажам, вие многу не издржите. Не, ба, јас разбирам дека тебе, ти прв пат го слушаш ова, разбираш? Ама, ама те барам од тебе да размислиш за компаративната. Ти викаш вака, вака велиш. Са ти, твојот аргумент е вака. А во сите земји така прат. Значи, дие, секако ќе го украдат, па дај се да го дајме на студентите. Не е тоа мојот аргумент. Не е тоа мојот аргумент. Не е тоа мојот аргумент, туку ви велам дека е многу просто како 2 и 2 дека плаќате данок на државата и дел од тој данок оди на студентите и треба да се даде на студентите, треба да се помогне на студентите и тоа е разбирливо независно од каде потекнувате и како потекнувате. Доколку вие се запрашате, абсурдно е да дебатираме дали за студентите треба да се дава данок, тоа се знае, треба да се дава данок, за многу работи треба да се дава данок. Чекај, запрашате за многу по-други прашања. Врдоже, вашето прашање беше конкретно дали некој студент треба да, што не студира, треба да плаќа данок за некој студент што студира. Не знам, тоа треба да направиме фракции во државите и да се живеат по 100 жители секаде. Не, нема логика како да ја оби. Ке се сложиш со мене дека не секој студент што се запиша на факултет е вистински заинтересиран за студирање? Да, се сложи, мислам, секаде така. Колкав процент мислиш од студентите дека? Не е само така, некои се, гледайте, сите си имаат различни амбиции во животот, сите си имаат различна желба за успех во животот. Тоа е... Тоа не е кај сите студенти исто изразено, сваќате. Кој како ќе си успее во животот, тоа е... На секој човек индивидуално оставено, но вие функционирате и работите во систем кој има правила, кој е нормиран и треба да се раководите по тие правила и да го барате решението според тие правила. Значи, моето прашање е дали прави смисла правилото да се одземат парите од родителите, да се стават во еден куп на кој што никој не го варди и од кој што сите знаеме дека се кради и после студентските организации како вашата да молат како се вика, јасно корумпирани луѓе, фактички да им вратат дел од парите што нивните родители ги уплатиле во тој куп. Или треба од друго место. Дозволи. Тие го сакаат 100 милиона да земат, ќе ги земат на друг начин. Не мора да ви како ќе ги земат? Ќе ги земат. Мислам, гледайте, не... Сега, во што кажете, единствен начин на прикривање на податоци околу буџетот е само кај студентите, кај друго нема. Тако е важно. Не зборам за тоа. Не, апсолутно, Перо, значи, друго ти вика. Буџетот е дупната вреќа, од сегде тече. Така е, добро. Не само за студентите, од сите пари течат. А ја ќе ти насликам една слика. Сите ние даваме родителиве, даваме пари, ја денеска давам пари, што дел од нив треба да оди за студентите. Моите деца уште не студират, ама некојаш ќе студира.
И јас сега давам пари. И доаѓа до еден период и викам, абе слушај, моето дете почна да студира и видио, Стифе тапа работава. Шо ќе направите вие од државата за тоа? И они ми викаат вака, слушај, ти даваше точно пари, ама твоите пари отидоа, треба ли студентите да имаат представници? Да. Треба ли тие да имаат некоја дневница? Да. Треба ли тие да одат на некоја екскурзија? Да. Треба ли избори да се направат, да се штампаат ливчиња за студентите? Да. Епа таму отидоа, затоа не стигна за Стив. Тоа сегментирање на парите, наместо да парите да доаѓаат од родителот до директниот корисник, ги губи парите. Колку повеќе чекори имаш во распределбата на парите, толку поише начини тие пари да се изгубат. И они ти викаат, ние искрено во програмата сакавме да направиме, ама треба ли да има студентски парламент? Треба ли да има студентски совет? Треба ли да има студентски органи? Треба ли да има вакво? Сето тоа кошта пари. Е, така, ние пошто сакаме да ги слушаме студентите и сите нивни организации да бидат гласни и да постојат, за овие што спијат у Стив, не останаа пари. Тоа е тоа. И го гледаш проблемот. Јас се сакам, ама еве ви сега вака ќе ви предложам. Значи, направите пресметки, направете систем, бидејќи ова ќе треба да биде нов систем на оддалечување. Направите пресметки до денар кај треба и како треба да одат парите, колку треба и каде треба да се скрати од родителот или да се додате за студентите, и тогаш можеме тоа да го дебатираме. Вака е суво зборење. Јас делумно ве сваќам, да, родителите директно да им се од родителите да бидат ускратени да плаќаат на државата за да дават на децата, но излезете со конкретни пресметки и ќе го разговараме ова. А вака нема ништо лошо да се плаќа за данок во корист на студентите. Сваќате? Не се слагам. Зашто да плаќаат данок за студенти, човек чии деца никогаш нема да студира. Нема да се сложим со вашата теза, бидејќи живееме во општество, живееме во колективитет. Не постоите само вие, не постои само вашата фамилија. Па затоа што живееме. Постои и мојата фамилија, фамилијата на мојот сосед, фамилиите на моите колеги, моите колеги постојат, бидејќи тоа е многу себичен пример. Дали мојата Не, чекај. Дали мојата фамилија поише мисли за твоето добро отколку твојата? Ама живеете во колективитет, ме разбирате, во држава живеете. Се вртите во круг. Затоа што живееме во држава, затоа постојат банки во која што се и моите пари, и на леджа парите, и твоите пари, и на сите парите. Било кој студент или родители на студент можат да додат во било која банка да си земат кредит и со кредитот да си овозможат како сакат стандард на студентот, кој што после по завршувањето на факултетот ќе биде вратен од како се вика, од заработката на студентот. Ме разбираш, што е проблемот со ваквиот? Тоа е многу лошо. Тоа го имате во Соединетите Американски држави. Тоа е многу лошо. Зошто е многу лошо? Студентот ќе треба да работи цел живот за да си отплати долгови кон државата. Тој систем го имате во Соединетите Американски држави. Не треба да работи. Се задолжуваат. Како не треба да работат? Студентите во Соединетите Американски држави се задолжуваат еден многу голем број на пари, кои полосна ветуваат дека ќе најдат работа и ќе ги вратат тие пари. Треба да имате во поглед на студентите солидарност, треба да давате помош. Видите, вие во Америка, тој систем кој го вие сега зборете за банките, тој систем и функционира во Америка и на студенти, т.е. на работниците им се одбива секој месец по некои си 600.000-2000 долари, за да си го враќат долгот кој си го има кон факултетот, кон државата, кон образованието. И тоа е еден од најголемите проблеми во Соединетите Американски држави. Тоа е јасно како ден. Исто во Соединетите Американски држави. Значи, вака, во Соединетите Американски држави секој студент е слободен да си направи пресметка во однос на тоа колку пари може потенцијално да заработи откако ќе заврши факултет и да земи пари соодветни на кариерата што може да ја има со завршен факултет. Значи, се слагаме дека постојат студенти во Америка кои што зеле несразмерно големи кредити за факултети кои што немаат перспектива нити во целиот животен век на човекот да заработат толку пари за тие да ги вратат тие. Ама тоа е проблем не на кредиторот, туку е проблем на кредитобарачот. Значи, тој погрешно пресметал. А и во Америка има огромен дел од американското студенти има што си завршиле факултет и си заработиле и во рок од, не знам, неколку години после почетокот на нивното вработување си го отплатиле студентскиот долг.
Значи и такви работи и такви ситуации пасат. Образованието не е категория која треба да го засега капиталот и профитирањето. Тоа се случува во Америка. Соединените американски држави и Македонија се две различни држави и функционираат на различен начин. Кон студентите треба да се пристапи солидарно, образованието треба да биде бесплатно и да го следува секој студент, тој да биде образован. Так, се слагаме дека... Гръб за капитал. А ако вие сакате да го решите проблемот на начинот на кој ми кажувате дека сакате да го решите, а јас не се слагам со вас, и ви реков зошто не се слагам со вас, напишете предлог закон, однесете го кај некој пратени, нека го предложи, нека изгласат, пак и видиме. Или кандидирајте се, влезете во парламент. Зборам е решението, како ви кажам. Зборам е не за идеологија. Зборам е за политичка платформа. Студентскиот гръб, епа така се донесува закон, студентскиот гръб не е гръб на кој треба некој да профитира. Образованието треба да биде бесплатно за учениците. Дали студентот профитира од неговото образование? Ќе профитира во иднината. Тоест, студентот во конкретно профитира. Зошто се образува? Не зборам финансиско. Не зборам финансиско профитирање, зборам интелектуално профитирање. Студентот не може да биде во финансиско профитирање, бидејќи тие 2400 денари, момент конкретно, ајде, ако пример го земаме за пример студентскиот оброк, мене ќе ми потраат 4 до 5 дена со оглед на тоа како се движат цените моментално. Толку ќе ми потраат, една недела ќе ми потраат. Моето прашање. Секунда, повторно се многу лошо слушате. Моето прашање е. Значи, ќе морам повторно да се рестартирам многу лошо. Што ти е прашање сака? Значи, моето прашање е. Студентот кој што завршува факултет профитира со тоа што завршува факултет. Значи, и во интелектуална смисла и во финансиска смисла профитира. Значи, ако си вработен ти во администрација, како што е огромен дел од Македонија вработен, значи, луѓето буквално завршват факултет. Да повторам. Значи, студентот профитира со тоа што завршва факултет. Значи, студентот добива капитал со тоа што завршва факултет, капитал во знаење. И финансиски добива. Значи, ако си ти вработен во државна администрација, поголем бод ти следува со секој ниво на образование што го имаш. Значи, објективно и фактички образованието е капитал. Е, сега, објасни ми ти мене зошто треба како јас да поддржувам капиталот на што го ствара некој друг. Гледайте, ако не ви се живее тука и се лете се во Америка, што да ви кажам, таму има такво образование. Значи, гледайте, значи, сега, образованието, слушайте сега, значи, нема логика тоа што го зборите, бидејќи студентите не треба на нивниот гръб да се удира по прашање на финансии. Ме разбирате, тоа е... По чий гръб треба да се удира? По гръб на обичните работници, кои што никой не ги да упоможи? Ма, обичните работници не е десничарска идеолога, господин. Значи, како видите, не? Како не? Гледайте сега, значи, секунда. Образованието, ве молам да се докажи. Значи, образованието треба таква тема што не треба да биде ни дискутирана во поглед на тоа дали треба да биде бесплатно према студентите. Тоа е едукација на генерации, тоа е производство на нови генерации, на оние кои ќе ја наследат државата и како тие треба да ја раковат државата. Тие не треба да бидат форма на капитал и форма на раздолжување на државата. Тоа е многу лошо и многу себично према младите луѓе, бидејќи јас имам 21 година, јас не можам да акумулирам на 21 година моментално како студент толку голем капитал за да можам да се раздолжувам со државата околу моето образование. Твоите родители затоа плаќам доста мала партиципација и средно сум завршил бесплатно и основно сум завршил бесплатно и ќе се едуцирам за многу мали пари, а меѓувремено државата ќе ми помага во мојата едукација со финансиска помош. Тоа е тоа. Тоа е неспорно прашање дали треба. Зошто треба државата ти поможи, а не твоето семејство, улица, град? Сите треба да ве подржат. Сите треба да ве подржат. Зошто треба да поддржуваш некој во, што знам, во... Затоа што живеете во колективитет и младите луѓе еден ден треба да ве наследат. Затоа бидејќи треба да има безбедни услови. Ајде одвоиме пари од буџетот за работниците кои што не можат да преживеат од месец до месец. Тие живеат во...
Зошто да ги поддржиме само студентите? Да ги поддржиме и работниците, кои што од вај свързуваат месец до месец. Дај да му дајме и нив по 120 денари дено. Сега бегате од темата моментално. Моменталната тема се студентите, а ги поддржуваме и работниците. Зошто се плаши студентите од работниците? Гледайте, државата треба да се спроведе своја политика за работниците. Ме свајкете, моментално збориме за студентите, тоа се две различни категории на луѓе. Тие се две различни категории, ама еднакво, како се вика, битни во обществото, така? Се битни во обществото, секој граѓанин е битен во обществото, значи, се две различни категории на луѓе. Да, значи јас викам сега, зошто да му земаме од залак од уста на сиромашниот работник, за некое, како се вика, дете кој што нема никаква желба да заврши факултет, оди на факултет за, речи го, затоа што не може да најди работа и нема попаметна работа, не планира да заврши, зошто треба да му го земаме залакот од работникот, за да му го дајме на детето? Гледайте сега, вие на многу лош начин го објаснувате, бидејќи... Не, а од друга страна, имаш родител со многу талентирано дете, кој што не може да му овозможи косавика студирање. Дури ни со тие 2500 работници. Дури ни со тие и сега и него му данок земаме. Земаме од него данок за да му дајме субвенција на земјоделец во Свети Николе. Или за да му дадеме субвенција на Славчо Темелковски, кој и онака и без таа субвенција ги има дете на олигарх, како што сакаш ти да се изразиш. И тоа е студент. И на Славчо треба да му даеме 120 денари. Да, дневно. Значи неговиот татко е мултимилиардер. Зошто му требаат него 120 денари? Има критериуми дали Славчо ќе го среди конкретно одреден стипендиран субвенциониран овој. Поентата ви е горе-долу ви е сваген поента, но гледайте сега. Пак тоа се мало дупо на луѓе, вие немате... Која? Што? Стипендија, да му дајаме ли на Славчо, ако е талентиран? Што му значат не може? Зошто не? Ама ако заслужил, зошто не? Тој се потребува. Ако заслужил, зошто не? Не му е потребно. Државата не му е потребно. Успех, значи, тој иди од средина од која што може сама да си... Да си не, да, ама државата нема да още 1000 евра во годината да даде на некој студент. Нема да още тоа државата. Државата е оштето... 1000 по 1000... Ма не се тоа 10.000 студенти кои земаат стипендија, тоа се 500 студенти кои земаат стипендија. Ама ние збориме на сублимиран. Збориме ние за бројки од огромен износ. И не збориме, не си сите работници и сиромашни граѓани. Знаеш која ни е нас бекграунд стори за работава? Грујо, нашиот непрежанен лидер, даваше субвенции по комуњарски тип, по комуњарски терк за земјоделци. Знаеш што се случи? Земјоделци кои гинеа на полето добиваа субвенции и имаше луѓе кои имале некоја заборавена од стрико, од чичко, што не живеат ни таму, некоја нива, што не можат што да и прават, некоја Скопска, Црна Гора, некоја Вукојебина, слична, што е, у принцип, само некоја парче земја. Исти да ти е со и троштина, насадија детелина, пошто детелината е индустријско растение, која нема мотив нити да ја соберат, нити да ја продадат, нити ништо. Само ја го направија тоа, затоа што детелината кошта 500 евра, а субвенциите се 3500 евра за таа нива. И така, системот на субвенции, викаме, ние сакаме да го поттикнеме производството. Со субвенциите, не само што не се поттикна производството, него се натера луѓето да барат креативни работи, креативни начини како да не работат, а да ги земаат субвенциите од државата. Исто и за студентот. Значи, јас немам интерес, секој кој што ќе види екстра талентирано дете, ќе рече дај бе да го субвенционираме, дури и приватни луѓе ќе речат. Еј, оно е добар виолинист, сакаме да успее дете во... Значи, у интерес на сите е тоа. Ама ние немаме интерес на секој што не знае што да прави животот да му плаќаме 120 денари. Значи, тоа може изгледа без разбирање, ама тоа не е толку лесно решливо, ме разбирате. Абсолютно решливо е. Само не му јазваме даноко на родителот. Толку просто. Да. Е, па добро, изнајдете законско решение, отидете кај пратеник е ви законско решение, па нека одиде, нека му се допаја, нека го предложи, готово. Или вие направете си
Петър Котевски партия, како и да се вика партията, нека ви изгласа народот, отидете, предложите го законът, за кой се сега толкова буните, нека ви го прихватат и ПУП Македония поправена около това прашене. Абсолютно се слагам со тоа, само шо разликата... Такете, ние тук можеме да збориме колко сакаме, но мораме да функционираме по системот, кое е поставил. Ние го градиме системот. И мислам, ја сваќам твојата поента кај шо велиш направи партија, излези на избори и победи, ама јас треба да излезам на избори со тоа што ќе речам, нема да ви давам бесплатни пари за ништо, а ти излегваш пари и викаш треба да земат пари, студенти, свечајци, не знам, трактористи, сите треба да земат пари од државата. И сега ти... Кој на крај пак нема сите да земат. Разбираш? Разбираш, и сега ти излегваш со како се вика, утопистички ветувања, кои шо и тебе некаде, да речеме, длабоко во твојата подсвести, е јасно дека не може да бидат, како се вика, исполнети, ама секако за избори звучат помилозвучно. Зато во суштина Димитар Апасиев, белосветскиот лажго, има толку многу, како се вика, идолопоклоници. Зато што ветува се на секој. Ветува бесплатно ова, ветува помош зона, ветува помош зона, Тегете малку. Нечи други пари, ме разбираш? Тегете малку. Тоа е секако супериорниот пич. Се, ние разговараме за студенти или разговараме за политика, да расчистиме. Абе за идеологија се зборуваме. Ама моментално не зборите за идеологија, вие зборите за политика. Ако е така, се јас треба контрареплика да ви давам. Апасиев е добар човек, познат професор, кој се бори за подобрата иднина на граѓаните. И дека е доста веќе од партии како СДСМ и како ДПМН. Тоа треба да ви контрареплицирам. Вие ме поканивте за студентите, така. Сега моментално ми зборите за Апасиев и за лидери. Ме разбирате, многу грешка имате пристап. Многу грешка имате пристап. Солидарна помош може да се даде на оние граѓани кои е потребно. Тоа не е тешко. Не е тешко државата да издвои пари за помош на одредена група на луѓе. Ама ви извојуваме пари. Не можете пари. Многу бегате од дискусијата. Јас и Леджа моментално извојуваме пари за да му платиме платата на Димитар Апасиев. Добро, тоа е во сектор на образование. И што сега ако му плаќате знаеш каква смешка направи? Ти мислиш дека Димитар Апасиев е одличен едукатор? Чути се, сега ужасен. Добро, демократија имате свое мислење, јас имам свое мислење. Не е тоа демократија, тој директно живее од мојата ама гледајте, сега ви велам, ако не ви се плаќа данок, одите во сива економија, многу едноставно, ако не ви се живее. Колку едноставно ќе треба да го прекршам законот? Сега на ваше ризико станува, не тука да полемизирам. Па добро, ама ова е суштината на левичарската идеологија. Ти ова сега што го изрази, ти вика вака ми рече сега. Ако не ти се плаќа тебе данок, и тогаш или исели се, или скапи в затвор. Не, тоа се вика, тоа само кој гледате сега ви полемизирате. Вие полемизирате за која работа треба да се дава данок. Затоа се јас го плаќам бе брат. Зато полемизирам. И па добро ви велам, направете партија, дајте предлог закон, регулирајте го и тоа е решението. Значи сега ама тоа е решението за спојање. Тоа е решението. Еве, јас ви го сервирам на тасна решението. Направите си партија, направите предлог закон, нека ви го прифатат и тоа е тоа. А помош кон народот треба да се дава. Јован, мој став, вие ко си ме да рече... Послушаме сега што ќе ти кажа. Колку време е од емисијата? Не е толку битно, него колку си ти расположен, толку ќе седиме. Може да трае уште 3 минути, уште сат време, колку сакаш. Него само ми беше поента во ова. Ја минатата емисија направив добра поента. Вика, СДС вика 120 денари да дадеме за студентите. Доволно се тие за сега, па да преговараме у март. ВМРО ДПМН вика не 120, малце се 120, 140 треба да дадеме. И сега ја викам, движење бойкотирам, од тој куп наши пари, ние сакаме по 1200 денари да им даеме дневно на студентите, затоа што у принцип ја од джеп не ги давам, од буџетот. Ја предлагам од буџетот да се вадат по 1200, затоа што мислам дека секој студент кој е иднината на нашата држава заслужува да јаде секој ден во ресторан, а не по мензи некој му влосани сендвичи. Од овие три опции што ти ги кажав, за кого би гласал ти наследни избори, имајќи ги во вид
потребите на студентите. За СД 120 денари, да па не 140, или ја шовикам 1200 денари. Ако се најдеме на... Ето, значи ти го немаш доброто на студентите. Секунда. Ти го немаш, значи, доброто Гледайте. На студентите Секунда. На твоето. Чекайте малко сега. Секунда. Левица сигурно ќе даде 180. Јас Левица предложи уште многу порано покачување на студентскиот оброк, но тоа беше одбиено. Тоа беше одбиено. Вака сега. Значи, проста логика на ДПМН и одговара да биде поголем, а на студентскиот оброк, а на СДСМ и одговара да биде помал студентскиот оброк. Бидејќи тоа собирање на политички поени, како да ви објаснам. На крај се вика, мене ми одговара 1200. Секој ки си гласа на крај за тој што смета дека треба да се гласа. Знаеш зашто ми одговара мене 1200? Зато што не ги дам од джеп, од тие 5 милиарди што ќе ви ги соберам, од тие ги дам. Разбираш колку е лесно? Вака. Тоа е комунистичката идеологија. Од пари што не се мој, ќе ви дам колку што сакате. Разбираш? И после доаѓаме на власт и гледаме, опс, нема пари, чекај, може малце се заигравме. Тоа е проблемот. Наместо вие да инсистирате на парцијално решение, сега сте се фатиле, те молам, Перо, та слика што ти ја прати, види на Телеграм. Значи, место вие да правите системско решение, каде што, ета, системско решение, каде што таа ви дава, каде што треба да молите од некого да ви даде, најпростото, едноставното решение е Димитар Апасиев или било кој пратеник, да го натерате да предложи. Секој човек што запишува студент на факултет, да му се опростат даноци во толкава и толкава сума, ако неговиот студент, дете, студент, ги дава испитите на време и ако и во период од 4 години во кој е предвидено завршувањето на факултетот. Крај! И више не ја молиш државата. Државата му одбива на татко ти. Значи, дури нема ни размена на парите рака со рака. Нема да ти легнат, нема ништо. Само дан од данокот што треба. 3000 се земаат, 3000 му го ослободуваат од здравствено и 3000 од пензиско. 3500 од вамо, 7000. Наместо да молиш за 2400 денари месечно, јас ве разбирам, тоа решение треба да се бара на друго место, а моментално треба да го најаме решението според системот на кој. Епа, вие сте студенти. Вие имате работни групи. Предложете го. А зошто конкретно тоа да го предложиме? Тоа е вашата. Епа, затоа што е. Не, ама глупово е идеално решение, супер решение да не го предложиш. Види што ќе речам. Ќе видиме. Подобро од 2400 денари месечно. Така? Ќе видиме што ќе се случи во едно. Тоа е тоа. Коментар. Има еш еден многу добар коментар, не дека нема пари, многу се краде. Тој коментар ми се доста допадна кога го прочитав. Ама тоа е затоа што влегва во наративот, речи го левичарски. Значи, ама сите левичари во историјата на човештвото, кога стигнале на власт, уште поите краделе. Да се разбериме. Не постои нити еден левичар што не крадел. А сега десничарите крадат, але и тие крадат. Не, тие крадат. Не е емисијата за политички партии. Емисијата е за студенти, зашто се повикав сега. Не, збора... Збораме за идеологија. Ти си представник на студентите на Универзитетот Гоце Делчев. Сите студенти на Универзитетот Гоце Делчев се левичари? Не. Па не мислиш дека треба да можеш да знаеш да ги артикулираш позициите и на студентите кои што не се левичари? Го изгубивме, мислам. Да. Ќе се врати, мислам, ќе се уклучи. Значи, работата е, ако не може ова што го викаме као севика да го разбери представникот на студентите, не може неговиот одговор да биде, направите си вие ваша студентска организација, победете на избори и вие кажвајте го вашето. Значи, не е тоа проблемот. Ние можеме да си направиме партија, можеме да даеме предлог, ама сега, во моментов, студентите имат еден проблем, на кој ние даваме решение. Наместо да моляка за 240 денари,
Еве, вака, да се ослободат родителите од давачки. Онаа слика што сакав, што ја побарав, не знам дали ќе се врати Јован веќе. Покажи уште еднаш ка сликата. Значи ова е сликата на Јован пред владата. Значи он им дава на оваа влада на Таче и на Таче Кјурка и на другите таленти, на Славјанка и на не знам кои што даваат по 200 милиони за НАТО, што има пари секогаш. НАТО не прашува што направивте со ребалансот. НАТО вика, сте подпишале, платете, ве молам. 200 милиони, јануар 15. Тогаш треба да легнат. И оваа слика, што сакав добронамерен совет да му кажам на Јован, мислам дека се вклучи пак Јован, така? Да, чекам да се поврзи со микрофонот, па ќе го вклучам. А, така. Значи... Батерија ми снима на телефонот, ќе извинет. Се слушам. Ајде. Не е проблем, за кратко ќе завршуваме. Значи, она слика што ти ја дав од тебе, пак да испаднам лош чичко како Палчо, ти им даваш жут картон на владата во која седат Славјанка, Таче, ова со корона што беше маскиранава за образование. Жут картон на ти им даваш. Не знам колку следиш спорт, на тие луѓе. Не, па тоа е спортска картон. Референца. Значи тоа ние сакавме да направиме како студентски. Не знам колку следиш референца околу студентскиот стандард. Дека сме ги опоменале околу студентскиот стандард. А ако збориме, ти има добиено црвени картони многу одамна. Тие не црвени картони. Тие треба у болничка кола да се напати. Значи, у спортски да ти кажам, некој треба клизачи да е мудри. Црвен картон е малку. Некој треба клизачи да е мудри. Сакав да ти кажам едно. Таа слика што ја видовме, ти како им даваш жолт картон, јас имав една на Твитер, која бев многу славен, и сега сум делимично славен, ама сега овие штабовиве ме игнорираат, као демек. Не се плеткаме со овој. Обично на послаби од нив се сипуваат и као ги вакваат, мене ме познаваат кои сум, што сум, и најпаметна стратегија им е да ме игнорираат сите штабови, значи од ДПН, од СДС и до Левица. И вашите ме игнорираат, честни исключоци. И сега, таа слика со жолт картон е школски пример на флешмоб. Ја на Твитер ми викав, или што? Значи, ти им даваш жолт картон. Или што? Што ќе направите? Ако они не се придржуваат, ако не ви ги услишат молите. Не, да речеме теоретски. Тоа е, Саш. Ке одиме на протести и ке видиме што ќе се случи. На протести, како вие шо бевте прошлава недела? На поголеми. Значи, за да некому, ја ти кажам, од човек што како дете бил многу голем тепач. Значи, за да ти направиш некој исчекор кон човекот, ја рече, слушай, вака ги правиш, или, и он ти вика, или што? И ти тука мора силата со која се закануваш да имплементираш. Мислам дека во даденово време студентите не жолт картон, немате храброст пред влада да поминете поише од 200 души. Таква е ситуацијата. Зависи како ќе дојде состојбата во иднина. Не знам, се е акција. Дали мислиш дека состојбата ќе му дојде толку трагична на Славчо Темелковски, да он рамо до рамо со тебе ќе застане и ќе рече, да бе, ќе срушиме влада, а више не се трпила. Нема. А он влече своја публика. Овој другиот од жемороњите влече своја публика, третиот влече своја публика. И така да, тоа е практицирање на бесмисленост. Значи, Пак го изгубивме. Ајде да ја завршуваме, веќе нема. Мислам дека 99% се кажавме што требаш. Единствено, ако се врати уште еднаш, каде ни каже завршен збор. Ајде да видиме, 5 минути ќе го почекаме него. Ама, да пробам да ја заклучам емисијава. Значи, му благодарам на Јован што имаше храброст, за разлика од неговиот лидер, да дојде тука и да се спротистави со логички мислења. Значи, иако он не даде некој контра протест, тоест даде
контраргумент, тоест даде класичарскиот левичарски Миленко Неделковски, речи го Миленко Неделковски. Е! Еве го, пак. Да се уклучи само, значи пролуши. Добро ли, имам некои проблеми со телефонот. Јас тргнав. Батеријата не ме сака излезе. Да заклучваме, Јован, затоа што... Полека да, се одјавуваме, бидејќи... Јас ке кажам моето и ке ти оставам тебе да чуја... Ајде нека кажи Јован прво, за да не се исклучи. Ајде, молим те. Ајде. Така, значи, моето мислење е порака до студентите, нека не подпагаат под политички спинови, нека гледаат кој како и дали сака некој да ги искористи и дали нешто може да биде очигледно толку лошо или толку добро. Сите имаме заеднички интереси и треба да се држиме еден до друг, независно од нашата определба или припадност кон било која групација на луѓе. Бидете си сплотени, бидете си обединети и не дозволувајте на вас да градат медиумски поени и да гледат на вас како гласачка машинерија. Трудете се да можете што е можно најмногу да успеете понатаму во животот. Тоа би било моја порака. И доколку самите не се изборите за себе, никој нема да се избори со вас. Тоа е тоа. Сега јас ќе ти кажам една моја порака до сите млади што мислат дека не е проблем во нас, проблемот е во системот. Само треба да избереме едната опција која е најчесната меѓу сите и државата ќе се препороди. И го даде оној социјалистички, комунистички аргумент: ако не ви се свија државата, направите си партија и терете промени. Ама го заборавам. Тоа е моменталниот систем, тоа така ви вика демократијата, Сашо. Чекај. Ние обичните луѓе кои немаме афилијација кон партијата, сме направиле околу 40 партии. И годишно на тие партии им даваме. На СДС 8 милиона евра, на ДПН 8 милиона евра, на Левица 400.000 евра, на ДПА и даваме 250.000 евра, на ДУИ даваме 6 милиони евра. Значи, ние веќе сме направиле партии и секој ден со нашето давање у буџет, се додека партиите земаат пари од буџет, како што се случи кога ние настапивме на изборите, на Левица и дадоа 250.000, а овие се поделија по 4 милиона, речи ги СДС и ДПН. И сега, како јас да учествувам на избори, кога моите конкуренти, мојот конкурент, конкретно во Ѓорче Петров, имаше 420.000 евра буџет за кампањата, збориме за три општини врзани, а јас идам со 1000 евра од џеп. А парите што ги има на располагање... Не изгледа ова како заклучок. Не звучи како заклучок. А парите... Джаве му објаснуваш, не може да те дослуша човек, кој јави га. Еј, ко почна, ја, ваму, таму... Сакав да кажам, секој Миленко е измисли ова фора, направите си партија и е класично комуњарска. Ние веќе имаме направено 40 партии. Да. Слушаме. Ова е конечно од мене. Ние веќе имаме 40 партии направено. Се што сакаме од тие партии е да имаат слух за она што го бараме ние. Во моментов ние сакаме да им помогнеме. Ние, како движење бойкотирам, сакаме да им помогнеме на студентите од нашите пари, наши пари зборам буџет, да им се решат нивните проблеми. Не некој да им дава, да молите, дайте уште 20 денари како питачи на Камени мост. Туку, за секој студент да имаме лоцирана одговорност, кој и како ги троши. Утре кој ќе кажеш ти, ама слушай, мене малце ми се парите, они ќе ти речат, извини Јован, ние татко ти и мајка ти ги ослободивме 20-та по 5000 денари. Кај ти се тие 10.000? Што е многу повеќе од 2400 денари сега што ги бара. Кај ти се тие пари? Дигаме рака ние како држава. Битка, со среќа нека и во моја, за секој нека се бори за на свој начин. Ке видиме на крајот кој ќе успее и кој што ќе направи, времето ќе покаже. Али во секој случај благодарам на поканата. Дали прифаќаш у иднина, кој ќе има Левица... Значи да дојеш на политички подкаст, кој ќе има Левица 7, 10, 15 пратеници, да поразговараме
после 6-7 месеци какви се политиките на левица. И дали мислиш, дали да, мислиш, дали мислиш дека левица со два пратеници има некој импакт и со 15 би имала поголемите импакт? Ке има со повеќе пратеници дефинитивно поголем импакт, но ке оставиме тоа следните избори да покаже што ке оставиме на времето да доби. На време. Ке се видиме за неколку месеци, најверојатно. Ке се слушнеме. Да, нека ние се среќни на сите. Така, Сашо. Ајде. Бидите ми поздравени. Имајте во секој случај. Во секој случај ке речам дека ти си еден од редките левичари што може да дојде кај мене и кај Перо Дезертеро и да си ги брани, речи ги ставовите. Се надевам дека не се чувствуваше лошо и дека ова ќе биде препорака и други твои колеги да се охрабрат и да дојдат. Окей, okay, да... секојаш е окей okay, да си имаме спротиставени мислења, така да. Е, мислам. Ете, одма ми ја okay кажа, одма ми ја кажа okay. Лекот да сум влезел на листа на левица. Па бога ми печен си за таму, брат. Ох, мајко. На оваа нота дека сум печен за левица, ве оставам во добро здравје. Ке и во добро расположение. Бидете поздравени и тоа. Имајте убав викенд. Ке се слушаме во некоја средна. Се гледаме во понеделник во следната епизода. Чао. Чао. Јас си чао. Јас иначе сакав да одговорам на мова прашање, пошто мислам дека е... Ај, ти го стиклираше? Да, значи, ви би прашува за шо ке збират Данок, Леджа и Петар која ќе дојат на власт. Значи, многу просто е ова. Значи, во една нормална држава треба поединецот да плаќа минимален данок. Значи, во држава во која шо, као се века, сакаме парите да ги оставиме на оној човек кој што најдобро знае како што да прави со нив, а тоа е секој човек поединечно, се собира минимален данок, а максимално се остават парите во джепот на самиот човек. Во држава во која што, како се вика, Леджа и Петар, се не знам за Леджа, пошто тоа има комунјарски тенденции, али во држава во која Петар е на власт, значи данок се собира за скелет администрација, значи скелеталната администрација, полиција, судови и горе-долу толку. Значи, буквално не може никој во државата, без разлика колку е паметен, без разлика колку е елоквентен, не може подобро да знае за секој поединечно граѓанин во државата како да ги потроши парите поубу од самиот граѓанин. Како што гледаме сега на Јован, многу тешко му е да размислува а шо ако му го намалиме даноко, пошто во неговата левичарска идеологија, намалување, темата на намалување на данок е баук. Значи, тоа е нешто... Зато што разбират они дека у джебот негов брцаш. Као да, да. Разбираш. Дегаш, како сега ќе го намалуват? Ке нема за студентите, ке нема за лекарите, ке нема за овие, ке нема за оние. Точно така, точно така. Значи... Ке нема цел, за сите заболебари. Во Македонија фали политичка опција која шо ќе промовира минимална држава, минимален данок, максимална индивидуална слобода на секој индивидуа да си располага со собствените пари. И поиќе индивидуална одговорност за судбината што ја доживуваш. Проблемот во Македонија е дека државата ти се меша во се. Поентата на, значи ни фали политичка опција која шо ќе го дај фактички управувањето со вашиот живот и ги го стави во ваши раце. Па после сега колку што можете вие да направите, направите. Колку што не можете да направите, не направите. Значи, тоа е ултимативната цел из која што една цивилизација треба се движи и тоа е нешто што никој не го заговара во Македонија. И тоа фали. Еве ти нешто, пошто ти Амерички социјализам промовираш, јас ќе ти кажам вака. А никој во државата не треба да плаќа за услуга што не ја користи. Значи, што подразбирам под ова? Ако јас немам студент, не треба да плаќам за студент. Ако мене улицата не ми доаѓа камион да собира ѓубре, не треба да плаќам комунали. Ако мојата улица нема водовод, не треба да плаќам за тоа. Ако мојата улица нема
улично осветлување, не треба да плаќам за тоа. Како се враќаат пари, како јас замишлам да ги вратам парите во кон човекот? Еве вака. Јас плаќам 7000 месечно или 10, не знам како последните цифри како се, за здравствено осигурување. Значи, може државата да направи вака. Дека ако јас у една годинава ми требаше 3 пати доктор. Предходната година ниеднаш не сум имал. Значи, 3 години ниеднаш не сум имал. Ако јас го плаќам тоа цело осигурање, јас сакам државата, ако не отидам јас на доктор, а тоа многу лесно се докажува, пошто сме сите во тој интегриран систем, да ми ги врати парите. Да ми ги врати дел од парите. Ке оставим, еве, солидарен дел. Ако е 10.000, илјадарка нека ми земат, но 9.000 да ми ги вратат, пошто не сум ги користел услугите за кои сум ги платил. Ама, еве, плаќам за другите да имаат, за тие што им требало повеќе од мене, доктор. Втора работа. Ако не сум користел X работа, кој фонд, сакам да ми се вратат тие пари. Како ќе го мотивираш индивидуата да отиде од администрација во приватен сектор? Ке му речеш, слушай, ако ти мислиш дека си добар за оваа и оваа работа, ние не можеме да ти помогнеме со кредит да ти го даеме, ама можеме да те ослободиме. У првиот момент кој ќе се одлучиш на приватен бизнес, да те ослободиме од тој данок и тебе у првите 2 години дури не го развиеш бизнисот, значи не да ти даваат пари од буџет, ај ке им доделиме сега на сите, ке земе од купов и ке им даеме на сите. Не, на тој ке му даеш, што ти побара, што направил фирма, што ја работува земјата. Ако видиме дека земјоделецов сака да се прошири уште една нива, ослободи го од данок. Со самото ослобаѓање од данок се намалува буџетот и помалку пари има за партиските лебарки. Она што Јован не го сваќа. Поголем буџет не значи подобра услуга за сите. Кај нас тоа е еквивалентно на уште 200 штаботоми у администрација за нивните плати. Не само кај нас, Леджа, не само кај нас. Сегде е така. Сегде е тоа. Значи тоа е проблемот сега во Америка што го имат. Значи огромни джаболебари по администрацијата. Што сега не дозволуваат да дојди популист на чело никаде. Разбираш? На тој принцип ги крадат изборите. Ама треба логички да размислиш. Грујо која дојде прв пат на власт, 840 милиона беше буџет. Да. 15 години, понатака гледај, сега е 5,3 милиарди. Знаеш што е исто и во Грујово, и во сега? Пак условите во студентските нема домовите. Пари. Ложи! И нема пари за ништо. Епа сега еве сме давале поише. Сега даваме 5,3 милиарди. У тие пари сигурно има 3 студентски дома да се направи. Знаеш кај се парите? На чување кај Грујо и кај Заев. А знаеш што има тој интерес? Не за студентски домови. Него за уште 5000 што во томи во администрација. Таму видат парите. А ако ги ослобаѓаме луѓето, пред да легнат парите у кесата, каде што ке нема толку пари, кога имаш помалце пари у него, помалце можеш да крадеш. Значи не те даночам, не ти ги земам парите. Остануваат парите кај тебе. А не, дај ми ги ти парите, да идат у ово големово кесе, па после ја ке ти ги вратам. Не цркни магаре, до зелена треба е работата. Затоа левичарите треба да сватат. Мал буџет е ефикасен буџет. Тоа значи дека сите пари што се собрани се дадени за заеднички добра, студенти, лекари, војска, мојска, плати на администрација, струја, вода и толку. Секој што има индивидуално некоја аспирација, проблем, тој се решава со дедукција на данок од тоа што треба го плати. Сакаш фирма да правиш? Сакаш да се прошириш? Си имал чевларска работилница? Да. Сакаш уште една убитола да отвориш? Да. Ослободен си од данок 3 години. Тоа ти се 5000 евра у џеп. Што нешто ти ги дале лично, него што нема да ги потрошиш на данок. Ете ти ја помошта. А не, дајте ги парите у истава бреќа, па ние праведно ќе ги распоредиме. Ништо од тоа. И затоа немате другари студентски домови. Затоа што овој предлог што му го кажуваме на еден што ќе седи на масата, не бил доволно добар. Требало законско решение. Не, најако е дека рече направите си вие
Сега треба ние, значи, не, сега за да бидиме ние во студентското, во преговорите за студентите, треба да направиме наш студентски, како се вика, пленум. Пленум и како се вика, ние дојме сега да промовираме друга идеологија. Иначе Исидор не си во право, државното здравствено не е повеќе пиши од 3000 денари, не е така. Државното здравствено е процент од бруто платата. Значи 7,5% од бруто платата. Колку повеќе плата земаш, толку плаќаш како се. Значи ја последно што видов здравствено 6,5-7 ми беше. Тоа се пари што не ги користам. Не ми е нешто преголема платата, ама 6,5-7 илјади и за пензиско уште 4-5 илјади, да. Значи 7,5% е за здравствено, пензиско е 18%. Да се разбериме. Значи тоа е процент. Поголемо беше пензиското? Да. Значи имаш пензиско 18,8%, задолжително здравствено 7,5%, за осигурување во случај на невработеност 1,2% и задолжително осигурување во случај на повреда или професионално заболување 0,5%. Значи тоа е се и плюс 10% данок на личен доход. Тоа е. Да кажам што мислам јас за ова. Ајде да го слушниме прво. Може? Ајде, го извади, го клипна. Да. Од ВМРО да ВМР, кој тогаш гласа за промена на Устава. Во тој период кога требаше да се отвара, значи имаме три пати гласање по две третини битекма за отварање. Отварање јавна дебата и на крај финално гласање. Тие осумината има прилично долг состанок во хотел Мериот со американскиот амбасадор. Прилично долг, неколку саата во кој тој ги убедуваше, не им се закануваше, на страна ова други некои фактори што правеле, зашто тоа би требало да го направат? Ајде, Значи, некои други фактори на страна што правеле, ама амбасадорот бил многу културен. Јас ќе ти кажам дека, што знам лично, дека убедувањето, ај у хотелот Мериот, што се случувало, него се случуваше и во собранието, и во соби беа затварани во собраниските соби, ама тоа може да му заблагодарат на другарот господин Квиско од ЛДП, Христијан Мицковски, што ги однесе како телиња на колење во седом сабајле, да не закасна случајно на седницата, каде што немаше да гласаат. Не знам зашо беше потребно присуство ако не гласаш. Кој ги игнорираше сите мои повици, дека ова ќе се случи, и предупредувања, и ги однесе. Што мислам за ова, што го рече Стево Пендаровски? Стево Пендаровски само констатира една ситуација. Дека ние сме помалку држава од Косово. Затоа што кога шо гледате, магично, американците на косоварите им вика, нема тоа, дај, олабајте со тоа таблиците малце, кочете, не е тоа добро, да почекаме време. Ама, некој си Курти тамо, вика, не, сега ќе биде. Сакаш да ми кажеш дека Косово е појака држава од Северџанистан, што може не на американците да им каже? Абе, луѓе, свестете се. Држава ќе имаш онолку колку што си способен да имаш држава. Со вакви амеби од типот на Квиско, што викаше, па што знам сега, ако им стават пиштол на чело, може ќе гласа. Не е пиштол на чело. Она што ви го кажуваме на подкастов 7 месеци, 8. Не пишто на чело. Имаат више пратеници што ќе гласат. Сега само ве навикнуваат на идејата дека го памтите ставот на Квискот летоска. Нема ни еден еве веги нотарските гаранции. Никој нема од нашата партија да гласа за. Немате држава. Тоа е проблемот и на студентите. Студентите бараат нешто од некој кој мора да чии пари не се тие у буџетот и кој за трошење на тие пари мора на друго место да плати. Ако му речат на таче со цела, ајке се правиме од Марс паднати, ајде, дај им тие 20 денари на факинг студентите, дај им уште едно саламче. И сеа американската амбасадорка, или ајде не викам американската амбасадорка, некој фактор. Вика, слушай, таче, 20 денари пута 10.000 студенти, 12 месеци, тоа можете еден тенк да купите од нас. Не ги фрлај така парите. Дали мислиш дека постои политичар у Северџанистан што на таков повик може да рече, а не, ја на моите студенти ќе им дам. Студентите треба да знаат,
се додека не воспоставиме држава, нема да има пари за нив. А во невоспоставена држава ти правиш едно. Го молиш окупаторот да ти даде дел од парите што ги даваат татко ти и мајка. Тоа е трагикомична ситуација. Дајте ми од парите што ги дадоа у тоа кјупчето заедничко татко ми и мајка ми, сега сакаме повеќе за нас студентите, затоа што сме колектив. Зашо окупаторот би ти дал повеќе пари? Кога веќе ти ги зема сите? А апелираш на совеста на окупаторот? Тоа е бесмислено. Бесмислено. Или поентата, ке дојде левица и поарно ке ги спроведува системите. Или некоја X партија, еве леви, и те Интегра ке дојде. Како ке дојде Интегра? Кога за да дојде Интегра на власт, треба 38.000 муда да излеже за да стигне до таа позиција. И треба да се стави она што го прави денеска Квиско. Он шета по амбасади за да му дозволат да биде на власт. Наместо да ги извади луѓето на улици да рече избори утре, иначе ја затвараме Македонија, Северджанистан. Нема таков политичар на политичката сцена. Левица talks the talk, ама за walks the walk малце ќе почека. Значи, се што можат е ова, жут картон, гилјотина, тоа е силата на левица. Ако мислите дека левица со 15 пратеници може да направи поише, гласајте за левица. Што да ви кажам? Иначе, јас сакав само да кажам, се ти како обично ја растегна работата, ама јас само да кажам што мислам за признанието на Стево дека Бејли ги уработувал 8-те отпадници. Значи, ова е само потврда на ова јас што го кажам. Значи, ова што пробам јас да го објаснам многу долго на овај стрим е дека во држава во која што може амбасадор на странска држава да, како се вика, да влие на одлуките на луѓе избрани, општо на политичките процеси, најмалку кривица е на амбасадорот. Најголема кривица е на тие што прифаќат дека тој од таква позиција може да врши такво влијание на нив. Јас сум убеден дека, значи, тоа е едната работа и амбасадорот Бејли е представник на длабоката држава, на Стејт департментот, на фактички на мочварата која сега краде избори во Америка, проблематизира изборот на Трамп. Истата ламија против која што се борат патриотите во Америка е истата ламија со која што се бориме ние. Значи, ако сакаме ние тоа да го смениме, ако сакаме да не може Америчкиот амбасадор да влие врз политичките избраници што ние ги избираме на избор, на избори, треба да ја одбериме политички представници кои што фино и културно ќе ма покажат вратата на Америчкиот амбасадор и ќе му речат, имаш бе ти брат некој визи за издавање? Ај одије бе тука. Значи, нема зошто било кој амбасадор кој што има конзуларна... Нема што да направи. Нема што да направи амбасадор. Шо ке направи? Значи, шо ке направи? Значи, Маринци ќе ти донесе? Шо ке направи? Тија ќе ти ја стави да те убие? Шо ке направи? Еве ќе ти кажам како му претат тие дека, аха, ако не направите ова, ќе се ескалира ситуацијата, ќе се албанците ќе ве нападнат, не знам, нека ескалира. И, значи, одговорот на тоа прашање и да ескалира, то не е твоја работа. И многу време челници на ВМРО го лажеа нивното членство дека морале да ги слушаат Америчките амбасадори затоа што тие им претеле со бомбардирање како Србија. Одговорот на тоа прашање е, ќе ме бомбардираш? Марш од тука, бомбардираме. И да видиме, нека се јави тој во, како се вика, назад дома во Стејт департментот. И нека каже зашо сме го измаршираш. Ајде, пуштете сега бомбардери, да видиме што ќе речат. Значи, не, тоа не, е... тој, пази, на луѓето мора да им биде јасно. За да ти нарачаш бомбардери, тоа е операција која е милиарди кошта. Ако нарачаш бомбардери за Ирак, влог и профит ти се тука. Ке го нападнеш Ирак, ке земеш 4 наоѓалишта и ке ги вратиш парите, или ке ги дуплираш. Шо ке добиеш ако ја бомбардираш Севрджанија? Дали има нормален човек? Значи,
ке речат, прво ке му речат, абе овие не слушаат у Северджанистан, дај бомбардире ги. Кај е Северджанистан? Кај треба да бомбардира? Е, ова точкава, и за ова ти сакаш 7 милиарди да потрошиш. Овие да ги бомбардира. Значи тоа исклучете, тоа ве лажат брутално. Никој нема да ве бомбардира. Дали им се закануваат? Друже, памтиш ти на она обука на која беше на NDI? Памтиш? Да, убаво помина, боцкаше манчало, да. А вечерта кај беше бе, друже, ти извини? Па горе у собата моја, да не беше кај Трајанка у собата? Да, е па, ако сакаш жена ти да не дознае, прај кошер ке ти речам. Или, уште пострашно, паричките тие што мислиш никој не ги гледа, знаеш кај ти се? Од тој тендерот, да. Е па, ако сакаш да не гледа, да не се знаат тие парички, тоа напред, тоа им прават, ги носат на семинари, на вамо таму и ги индоктринира. Знаеш кај кого, на кому да му ја дадеме државата? Знаеш Америчката амбасадорка се зашто мрчи? Кој е тој обвинител што го обвини, не па тој сварно нема сиви. Знаеш Дујшовика? Која си ти да кажеш да, за обвинител? Буквално. Значи, која си факин да ти? Тој е нашиот човек, многу е стручен. И ти не си тука да коментираш. Да. Си го избра поштено на избори. Која си ти да коментираш тој не чинел? И знаеш она пре американската амбасадорка? Си се тргна. Ама ние вложувавме милиарди во вашето судство. И еве го резултатот. Го избравме ислам. Тоа е најдобриот. И што може да направи сега американската амбасадорка? Ете, дуј, вика, али, вика, не е тоа твоја работа. Си го избрале 66 гласа на избори на трешни. Се додека македонци не го направат тоа, да речат, не, од, она шо ли каш, оди издавај, имаш некој пасош, некоја виза да подпишеш таму, некој печо да ставиш. Get the fuck out. Ама ке бе бомбардира. Слободно, јави се кај треба. Јави му се на Бајден. Слободно. Тоа е решението. А не, памтиш, дајте, памтиш, дајте. Памтиш кој кава галама се крена, ко донесе Бајден одлука дека на црна листа ке се стават сите противници на преспанскиот договор. Да ми го, може да ми го бричи, речи го со зелено джамче. То може да ми напри. Значи, толкава работа праја, по сите можни вестници пишеа. Па не знам, не прашувам тука, шо ќе праите сега вие, шо ќе праите. Ништо нема да праве, брат. Курове боли мене Бајден, шо мисли. Ама тоа било само за активни политичари. Они, у партија, у штаб ти можеш да си викаш дека си против, разбираш? Да. Ама да не, то, да тивко ако кажеш, може. Така, само тивко. И гледаш како ги пецкаат. Памтиш за пописот? Пописот не е по европски стандарди. Се качи догоре. Да, ако може у септември да го правиме, со фингерприт ке го провериме. Ангелковски ми се јави. Ми коментираш Ангелковски. А, еве го овој. Да, да живе. И му поставив три прашања. Го проверивте ли пописот со фингерпринтот? Што ветивте на даскалот? Дали колку време поминува Пецако најдобриот градоначалник у Бигорски, кај Бугараши, не? Пошто протестиравте против цар Борис, ваквото, чисто да ти кажам дека у Бигорски се за тој клуб. И немаше Ангелковски Методија одговор. Човекот што независно има 5000 евра плата, ама сака да помогне за државата со ангажманот од ДПН. Така е приказката. Ја имам пари за мене, не ми требаат пари. Ама квиско е решењето. И тоа ќе ви кажам. Значи, очигледно е дека избори нема да има брзо. Очигледно е кои ви се опциите минус движење бойкотирам, а не ви се убави. И очигледно е дека се спрема, гледам дека климата иде, се спрема нова бубашваба, што треба да биде слуга на ова попослушна бубашваба на ова плавава се, плава е амбасадорката. Некој рече, некој правеше асоциација со порно, со нека порно глумици и ставаше слика, ама оке, не е тоа битно. Битно е дека амбасадор на странска држава е само тоа. Амбасадор на странска држава. Најголем проблем нас не ни американецот, најголем проблем ни е што пред секој избори си земаат по 15 милиони евра од тоа купче што го викаше Јован, од истото купче си земаат за нив и на тој начин не победуваат.
Ние кога ќе дојдеме, ќе нема таква работа. Според на Јован, идеологијата, треба да ги убедиш да не си ги дадат сами на себе парите, туку да му дадат на некој рандом студент таму. Епа, ете ги само парите. Само тоа треба да ги убедиш. Епа, ете ги парите за студентите, бе. Слушай. 8 милиони СДС, 8 милиони ДПН, други бе, уште 16 милиони сите заедно. Колку пари даде Левица за студентите од тие нашите што им ги дадоа 300 000 евра за изборите? Предпоставувам нула. Ама, ајде. Добро, леѓа. Окей. Okay. Истеравме бајаги. Ама, пак ќе речам, секоја чест на Јован, како член на Левица, деклариран, без ако што дојде на стримот. Иако, малце почнавме да трокираме, кога почна. Добро, са и не беше темата тоа, ама, пак, ако веќе значи, си земал политички ангажман... Значи, без везе муавете. Тој јас му реков, еден сат одиме. Сега сакам малце да смениме тема и да збораме малце од аспект на идеологија. Затоа што сакав, и моето прво прашање до него беше дали е морално и етички да се зема залако од сиромашен работник за да може да оди некој сред... за да може да добие 120 денари од ден некој средна класа, чиј шо татко може да му плати. За храна. Разбираш? Дали е тоа морално и етички исправно? Оттаму тргнавме и тој почна да се вади. Не знам, политика, направи партија, ова, она. Не види, јас не се шокирам за тоа. Јас разбирам дека на луѓе на негова возраст тие прв пат ова прашање му е поставено нив. Тој глеш дека не му влегва в глад, него како не, тоа не, да нема дали? Не, он не е спремен. На курсот на Левица немало вака, а чекај, ако дајме на студентите, треба да заеме од работниците. Што ни контрадиктира на идеологијата. Значи, не сакаме за сиромашните, не ли сме колективитет? Зошто да земаме од сиромавите? И сиромавиот плаќа? Затоа му реков, да. Свеш. Значи, сега бери мегале за студентот имал што да јади, а ова што буквално му земаме залог од уста, оти за него не бери мегале што значи, треба пази, да јади. Треба да земеме на човек што отепан, во рудник што работи, некој душата црна што му е од труд, да му земе повеќе, да ги ставиме во заеднички буџет за 20 денари плюс да има студентот кој нема никаков проблем, кој тие пари 90% ги користат за цигари или за нешто како ја што ја користев. Ако ти мислиш дека 4 години ги поминав со студентска стипендија, со среќа. Тоа ми беа штека цигари, убава да си поминам. Ама јас си работев да ги другарчиња. Било која субвенција што ќе му дадат. Значи во моје време Боно издаваја, тоа се како бони за во студентска менза. Значи студентите... Ја немав такво пошто студирав во свој град. Немав, не одев во менза, не идев. Па тоа беше субвенција платена од државата. Тоа се фактички пари кои што државата ти ги дава за ти да ги потрошиш во менза. На одредено место. Да, и сега знаеш што праја? Значи продавај на пример, не знам, 6000 денари ќе ти дадат, лупам од бонови. 6000 денари во бонови ќе ти дадат и сега ти тој фактички не му требат. Пошто не јади во менца. И ти човек ги даја за 3000. Ти ги продава за 3000 денари, разбираш? И сега ти, демек, да одиш, има за 6000, имаш дупло поќе вредно за во менца да одиш. Да јадеш. Значи, сакам да ти кажам, било која субвенција, било која помош, па картичка ќе му даде, па не знам што, па не знам ова. Значи, огромен процент од студентите, на кој што не му треба, тоа ќе најдат начин, тие нема да речат, не ми го дале. Разбираш? Туку ќе најдат начин, некако тоа да го вратат назад во оптек, и пак фактички сме му взели залако на сиромашниот за некакви глупости на крајот. Разбираш? Значи останувам на ставот дека најдобриот начин да се осигураш дека сиромашниот од глеј, зошто сакаме ние да му поможеме на на студентите, за да може сиромашниот работник со талентирано дете да може да си го дозволи да си го пушти на факултет. Е па ако тоа не е целта, дај да му го олесниме животот на сиромашниот работник. Затоа што богатите и онака може да ги пуштат своите. Така, значи, дай да му на богатите живота не им е проблем. И беше смешно. Еве од Левица девојчево, што татко и плаќа на Јахја Кемал коледж. И таа се загрижила за саламата. Па, нели од олигарците требаше да земе? Така? Ама тоа е комплицирано што тие знаеш што е проблемот кај левичарите? Левичарите, комуњарите. Они имаат флоскули, спремни одговори на секој твое прашање. И хоќе ги спротиставиш, и десничариве се глупи.
они им идат на воденицата. Ама кај нас е тоа малце поразлично. Окей, сакаш ти, супер. Еве, сите сме ние емпатични према сиромавите студенти. Ама дали у сиромаштијата запираме на студентите? Еве, ние сме и за сиромавите работници да им биде полесно. И за сиромавите чевлари. Не, не бере легале за работниците. А јас буквално му викам, му земаш пари на сиромашен работник од уста, преку данок. Разбираш? Тоа е тоа. Окей, добро. Убава тема, искочи. Иначе за оно што викаше дека абе левичарите само краделе, не краделе десничарите, не успеав да го надвикам, да му кажам дека и десничарите крадат, и левичарите крадат. Со таја разлика, шо вистинските десничари, нивната политичка платформа треба да биде за намалување на данокот и генерално за намалување на државниот апарат, шо автоматски работи на намалување на колачот за крадење. А било која политичка идеологија на левичарите е за зголемување на данеците, за зголемување на, речи го, на државниот апарат, за национализирање на индустрија. Разбереш? Значи, тие фактички сакат тој куп од кој што се кради поголем и поголем да го направат. И тоа е фундаменталната разлика помеѓу десничари и левичари, а не е разликата помеѓу тоа дали кој ќе го клаиш ти некој шеф, дали ќе кради или не. Тоа е. Просто ќе ви кажам. Помалце можеш да украдеш, у секој случај од 800 милиона, отколку од 5,3 милиарди. Дали ви е јасно? Значи, ако има некој у джеп 800 милиона, ти можеш максимум што можеш да украдеш е 800 милиона. А од 5,3 милиарди можеш да се заиграш и многу повеќе да украдеш. Така да, сите тие работи што ви ги измишлеат, дајте за социјалните случаи, дајте, приметете ја неизбежната дијагонала на проблемот. Значи, неизбежната линија на проблемот. Пари се повеќе во буџетот, состојбите исти. Тоа е. Значи, сигурно у 5,3 милиарди можеше да се реновира Стив, кој со 850 милиони пред 15 години исто не беше реновиран. Еве, сега има 5,3 милиарди. 300 милиона доволно се да се реновира Стив. Доволно се. Зашто неговиот лидер не рече, слушайте, дайте да не платиме на НАТО 200 милиони, што е вијабилна опција, и да ги даеме парите на студенти. Да се реши една за секојаш. Оваа година ќе прескокнем. Еве, Германија не плаќа. Зашо тоа не е опција? Да не ги даваме на бомби, да не ги даваме на НАТО, на војна организација, да ги пренасочиме оваа година на студентите. Па до година, здравје, 400 000 ќе им даваме. 400 милиона. А и едно нешто сакав да кажам, што не стигнав, пошто некако многу завлеговме во идеолошка расправија, не стигнав да покажам еден клип што го имам спремено. И сакам да завршиме со тоа, а и уште ова, молим те. Значи, овде зборат за квалитетот на студентската исхрана во мензите. И сега, сакав, мислам, штета што не успеав да го поставам ова прашање на Јован, мада мислам дека тој не му е толку целта да се подобри студентската исхрана во мензите, колку што му е на овај Славко, детето на олигарко. Е, да слушниме што му авец се прави. Ова е дете што јаде мензи. Зборуваме за студентски оброк, субвенциониран студентски оброк. В Скопје има 5 студентски домови, ако не се лажам. Кузман, Стив, Гоце, Пелагонија и Медицинар. Така? Да. Епа, ај вака, кој е квалитетот на храната таму што се служи во мензите? Видовме, барем јас видов милион слики што кружат по социјалните мрежи. Прати Јован дека клима со глата. За квалитетот на храната што се служи таму, кои се вашите информации? Поднос на тоа прашање, има посебни параметри какви нутритивни вредности треба да содржи храната во студентските домови. Молим те, какви нутритивни вредности треба да содржала храната по студентските домови? А какви нутритивни вредности треба да содржи храната што сиромашниот работник му ја дава на собствените деца? Какви нутритивни вредности има парче леб, една виршла и варено. Тоа е нешто што кажа... Имам и фотографија. Не, имаат фотографија. Тоа е нешто што кажа Бленди, тука би се поклопиле дека очигледно ние имаме добри закони, но тие закони не се спроведуваат. Глеј се, тука што има прикажано на осликата. Значи на осликата што гледаме? Има едно парче леб, една виршла, разбираш, две варени јајца, околу 50 грама, да речем, сирење, така, и една чаша јогурт.
Јогуртето или павлак? Јогурт пише. Кошто е со лажица дадено, али добро. И ова е дадено како пример за лоша исхрана. Значи, са, ај објасни ми ти мене, од аспект на човек што живе во Македонија, од аспект на работник, кој што едвај спојва, како се вика, први со први. Шо поќе од ова треба да има? Треба да има волдров салата овде? Треба да има лубенче, домати свежи од нива набрани? Шо треба да има? Значи овде имаш виршла, ја би га, јас дома виршли јадам, разбираш? Јадам јајца. Јас дома јадам јајца. Сирење јас дома јадам. Значи овде имаш протеини, имаш, ова е поќе од просечниот доручек на просечен виршлата, македонски... Виршлата, се ако бидем искрени, е едно од полошите. Едно од полошите начини, ама јас ја јадам, јас ја обожавам виршлата. Значи си ја пржам, си ја варам, секако. Значи муабето ми е мене, како е ова по било кој критериум несвојствено за оброк во Македонија? Да, прашањето ти е многу малце луѓе и овој оброк може да си го дозвола. Буквално. Значи, слојот на луѓето кои што живеат под нивото на сиромаштија во Македонија, кој што е, да речеме, не знам... Ова е гозба за нив. Ме сваѓаш, ова ти да го добиеш три пати на ден, па ова е, како се вика, извор протеински, онако, доналкаво парче сирене човече, јас во пет дена јадам. Разбираш? Не, значи, немаме, знаеш како... Мислам, не можам да замислам дека овие лајнари во Телма ова го прикажуваат како гледај колку лош оброк е ова. Ама ова е буквално подобар оброк од голем процент на сиромашни луѓе во Македонија. Шо јадат дома. Да. Иначе, лесно се продава ова. Имаш три деца против кое ти три тројца млади против кое ако речеш нешто, еј, па шо не сте задоволни од ова? Е, ЕРС. Тоа е исто кога да речеш, а тебе од времето на груја, а тебе колку бебиња ти се доволни да умрат? Зашо ја тоа им го прашав, колку бебиња треба да умрат у Македонија, пошто ќе умрат бебиња. Некој број. Секоја година умират. Цела историја на светот умират. Колку се доволно број бебиња да умрат? Значи, за да не дигаме, пошто аргументот беше, умреле толку и толку бебиња. Ако умреле 75, со 25 бебиња си задоволен и се кјутат луѓето. Значи, они не се навикнати на тој аргумент. И сега тоа вика, па да, многу подобро. Значи, ти сакаш да умрат 25 бебиња. Гледаш како левичарски му го обртам аргументот контра него? Сега, колку е овој нутритивен оброк. И мислам дека целата... Ај, глед, еве шо вика Билјан. Ова доручек е, човек, доручек. Јас ти гарантирам дека 70% од Македонија полош доручек од ова има. Да. Бурек има. Значи, немој, молим те. Знам јас... Знаеш што е проблемот? Што све што ќе речеш за овие 30, ќе речеш, не, ти не кеш студентите да дадат по-добро. А влегуваш у замката нутритивен оброк. Се они до март треба калории да мера. У виршлата, у јајцето. Немало свежа салата, шо вика Марјан, немало фајбер, разбираш? Авокадо да не треба да му дајме. Шо доручек е поарен од овај, разбираш? Значи, како ти кажу. Не знам. Окей. Замката следна е, до март ќе бараме нутритивен оброк. Нешто што задоволува некои стандарди, што никој од студентите не ги не знае. И на крај, на виршлата ќе стават кетчапот озгоре, ќе речат, ова е тоа нутритивното што требаш. Кетчапот или такозвана горчица го збогати со доволен број исто... Горчица е семф. Семфо, да. Па горчица, семф реков, да. Или кетчап реков. Не знам. Значи, семфот, горчица го збогатува овакото, речи го. Оброкот и сега е доволно нутритивен. Ова е тунел од кој нема искачање. Значи, нити 140 денари ќе бидат доволни утре да се донесат, нити 200 денари ќе бидат доволни утре да се донесат. Разбираш? Секоја пара што ја даваш на неограничено... Ајде да завршуваме. Добро. Фала ви,
Фала ви, убава емисија испадна на крај, 2.5 сати, ама, ето, Билјана ни се вклучи, види, а после толку време сме ја разбудиле, сме ја начекале будна. Фала на сите што не проследија, сега имаме во понеделник емисија, со нови теми, нови гости. Понеделник, тоа што мислевте со Рино? Не знам, ќе видиме. Ќе видиме. Значи, ако правите тоа, ја не видам. Остан... Знам, добро. Да. Значи, глупо викам, ми е. Викам дека ако продолжиме вака да ги третираме гостите, да ги соочуваме со работи кои што му е незгодно и да ги размислуваат, тоа е причина зашто не можеме, како се вика, да најдеме ново гости за нашиот стрим, затоа што сите се неќат да се соочат со нешто што го немат слушнато. Впрочем, и Јован рече дека го има истиот проблем. Сите студенти него лично му се жалат, али кој ќе му речи тоа елате на стрим да кажите нешто, никој не ќе да излези. Разбираш? Значи, не можат луѓето да сватат дека спротивставено мислење на твое треба да се слушне, треба да се измери со логички параметри, и ако е подобро од твоето, не се држи ко пијан за плот. Еве, буквално му кажавме решение што може да го предложи на таче кјурката или на тој совет, како се вика, до март што ќе треба да рече. Слушайте, луѓе, да не се ценкаме сега 20 денари, 15 денари, 10 денари, што у принцип не е ништо. Јас сум студент. До крај на студиите, ослободете го мојот родител од плаќање на тој и тој данок, што ќе биде во висина на 5000 денари. Толку. Чао. Решен проблем. Задршки. Татко ми ќе ми ги даде мене. Да. Татко ми мене ќе ми ги даде пари. Ама ете ти многу проста математика. 18, минимална плата 9000 денари дава во давачки. 9000 денари да му дај. 9000, види, значи глеј, ако му ги простиш тие 9000, 9000 може да му ги дај сите на студенто, плюс онолку пари колку што и онака ќе му даваше. Разбираш? Да. Што значи само плюс е ова. Нема, од никој друг не земаш, од никој не треба да го молиш, од нигде не треба да пренасочиш, од нигде во бучето, буквално му викаш на човеко, еве ти дај му ги парите на детето. И готово. Или во факап ситуација, татко ти ги земал 9000 месецот и ги испил. И ти викаш, абе, државо, не ми стигна 9000. Види си со татко ти. Значи, не се меша више државата. Да, веќе. Разбираш? Или пријави го и речи, не ми ги дава парите. Наместо да ги вар, ги пие. Толку. Ама не ќе тони, они сакат 20. Човек, нека му предложат. Не, нека му предложат вака. Јас сум студент. Придонесите на татко ми, кај мене на сметка нека идат. На моја трансакција. Разбираш? И готово. А, така. Разбираш? Крај. Лесно се решава ако се сака. Законот се пишува, талентиран правник како Апасиев, најдобар у генерација, тој закон го пишува за 4 минути. Еве, ја ќе ви го напишам и законот. Сите пари, шо по основна придонеси давачки кон државата во износ до 9000 денари, 10000 денари, треба да ги платат родителите. Види, УИОП веќе го рачунато. Значи, ти кој ќе извадиш за плата да процесираш, значи веќе ти е израчунато колку пари се уплаќа на буџетска сметка. Да, за секој родител е различно, разбираш, тоа да, повисока по ниска плата. Значи ти е знат. Сашо Панговски за месец октомври прими толку плата и зато треба да се плати толку придонеси. Тоа значи детето на Сашо Панговски, кое што е редовно запишано на факултет, од буџетска сметка треба да му се префрли толку пари. Крај. И само да ти сеабат. Детето има трансакцијска, не? Отвори му да му легнат парите там. Приложи ја трансакцијска. Не бе, човек, абе автоматски кој ќе се запишува со индекс, кој ќе ти дават индекс, студентска легитимација, да ти побара ти едно лифче во кое шо кај имаш отворено трансакцијска. Еве ти. И во процесо на запишување да си ја пријавиш ти трансакцијската и на таа ќе ти префрла. Ајде со здраве. От кај татко ти кај тебе, право. Еден потез. Да, ни да го молиш, таче, ни нутритивно, како ќе си купиш толку нутритивно ќе јадеш? Може си љубител на бургери, секој ден бургер ќе јадеш, ич да, нутритивно. Ама тоа е твој избор. Може да си јак коцкар, ќе ги клаиш сите на, речи го, на спортска, и од 9000 ќе ги направиш 20000, разбираш, од кај знаеш? Ама со тоа обврската на државата кон тебе е решена. Понатака не ме интересира што се случи. Ама зашо ќе се случи во тој случај? Нема студентски протести.
А, нема потреба студентски лидери поиќе. Оти нема, да. Нема потреба никој да мољака. Разбираш, тоа е. Значи, левичарите никогаш не работат за да се екстрахират од процесот. Стално работат да се инсертират поиќе во процесот. Тие да бидат. Дајте поиќе лидери, па да седнеме во една комисија, кај што ќе ги броиме калориите во оборокот до март. И во март ќе ви кажем. Да, да. Значи, стварно. Океј, okay, од ова емисија има многу клипови што може да се клипнат и да се терат. Ајде, ајте крило, работите. Кој сака да ни поможи во клипување на емисија и на такви работи што се со видео едитинг, нека се пријави на Facebook на нашата страница за да му дајме малце работа. Ајде, волонтерски. Ајде. Поздрав на сите. Поздрав на сите, се гледаме сега понеделник. Се најубаво. Чао. Чао.